Јутро, добри луѓе, точно е 6:25, 15. јануари, понеделник. Мислам дека веќе знаете какви чувства негувам во однос на понеделниците. Знаете дека за повеќето луѓе ширум светот понеделник е најнеомилениот ден од неделата и дека важи за најдепресивен ден. Но тоа не е се. Еве да видите како мене ми започна овој понеделник, односно што прво прочитав кога станав рано наутро во 4:15, дека денес не само што е понеделник, односно не само што е најдепресивен ден во неделата, туку 15. јануари бил најдепресивен ден во текот на целата година. Ако не ми верувате, еве погледнете црно на бело како пишува 15. јануари, најдепресивниот ден во годината. Да. И сега кога го погледнав ова, прво не знаев дали да плачам, дали да се смеам, и ми се појави уште нешто. Именно на денешен ден е роден Молиер и ми се појави една мисла токму по која што се однесува на жените, плачењето и смеењето, а таа гласи: жената е единственото суштество кое се смее и плаче за иста работа, и тоа најчесто истовремено, во исто време. Да, ете така да си знаете. Но, како и да е, понатаму прочитав дека не е важно каков е денот, односно за како важи денот, важно е како ќе сме го започнеле. Епа сега, ако изборот ни е да го започнеме со смеење или со плачење, тогаш секако дека подобро да си го започнеме со смеење. Ајде да почнеме од почеток. Добро ви утро, започнува нашата утринска за инает на сите понеделници, особено за инает на денешниот понеделник. А во неа денес има веќе поинаков малку распоред од сега понатаму. Повторно имаме три блока јавувања, со тоа што секој блок јавување ќе се однесува на една конкретна тема. Првата тема за денес ќе биде критиките од страна на амбасадорите за корупцијата во која што се дави Македонија. Втората пак тема ќе биде што мислите каква кампања предизборна не очекува и какви ветувања. Дали тие ќе бидат реални или пак лажни. А третата тема секој ден ќе ни биде слободна тема, затоа што ќе се обидеме од секој ден да направиме петок. Заклучно и овој понеделник. Така што, доколку првите две теми од некоја причина не ви се допаѓат или пак не сакате да ги коментирате, немате што да искоментирате на нив, тогаш јавете се за третата, односно во слободната тема. Ајде да пробаме од денес така да функционираме. Што се однесува до гостите, прво имаме психолог овде во студиото, тоа е Ана Тодоровска. Ке зборува за, чекајте, ова нешто прв пат што слушам, па ќе видиме што е тоа, експресивна арт терапија. Вториот гостин пак ни е магионичар, тоа е Дамјан. И да не знае човек што ни е попотребно, дали психотерапија или пак магија, или може би и едното и другото. Линковски, вака понеделнички, ќе имаме и две вклучувања, односно две вклучувања во живо. Прво ќе зборуваме со Борис Секирарски од УХМР, ќе го запрашаме до кога ќе траат овие минусни температури, или моето главно прашање е кога конечно ќе дојде летото, знам дека имаме уште за чекање. А потоа од Милена Силјановска од издавачкиот Центар 3 ќе слушнеме се за зимскиот сајм на книгата. Така како што гледате, богата емисија си имаме денес. Ми остана уште нешто да се, како да видиме какви температури не очекуваа денес, односно со какви температури ќе ни започне оваа работна недела. Со неубави, веднаш да ви кажам. Променливо облачно, претежно во западните делови со повремени врнежи од дошт, а на планините и на повисоките места од снег. А на некои пониски места краткотрено врнежите од дошт ќе преминат во снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец, особено изразен дошт по Вардарието. Во Скопје горе долу сличното, да видиме температурите. Минималните, што значи ова утро, ќе се движат од минус 10 до минус 3, што значи максималната, минималната
температура ќе е -3. А максималните температури ќе се движат од 1 до само 8 степени. Да, и утрово беше многу студено и да ви кажам, забележав кои се најопасните точки во градов Скопје, а тоа е покрај пералните, бидејќи им течела вода и сериозно замрзнато и на едно место се излизгав и за малку немаше да дојдам на утринска. И друго нешто што помислив рано наутро, кога беше многу студено, сигурно сите пропративте информацијата викендов за возачот, сега веќе поранешен возач, на кого што му беа измерени 3,7 промили алкохол во крвта. Да. Да, дефинитивно ќе му биде одземена дозвола, но може би човекот не сакал да пие, едноставно му било студено. Да, така што го разбирам. И ништо чудно, овој аргумент да помине и на суд, зависно од тоа кој е човекот. Ајде да видиме кој други настани го одбележа и вчерашниот ден, а и викендов кој што е зад нас. Беше тоа краткиот преглед на настаните кои што се случија изминатиот викенд, а сега време е веќе за вашите јавувања, односно за нашата прва денешна тема. Рековме, но да подсетиме, особено за оние кои што подоцна се вклучија, имаме 3 блоко јавувања, секој од блоковите на различна тема. Од денес последниот блок ќе е слободна тема, така што доколку не сакате да коментирате на двете зададени теми, ќе ве замолам да се јавите кога ќе биде слободната тема. А првата тема се однесува на критиките на амбасадорите кои што постојано ги патуваат кон Македонија, кон нашите власти, особено на тема корупција. Викторија Миткова го има прилогот на оваа тема. Нова година со познатите критики за високото ниво на криминал и корупција, неимплементирање на законите, вработување под партиска капа, политичко влијание врз правосудниот систем. Но ниту една критика никако да допре до македонските власти. Не само Европската Унија, холандскиот амбасадор се почесто отворено ни кажува за назадувањето на владењето на правото, за што одговорни се политичарите. Дирк Јанг Коп недвосмислено е испрати пораката лично до лидерот на интегративците Али Ахмети за влијанието врз органите кои треба да бидат независни. Ко пред само неколку месеци стави крај на помошта на судскиот совет кој ги нарече нелегитимно тело, а изрази сомнеш за договорот со Бехтел Јенка. По 2 години постојан пат на владењето на правото. Посветеноста на Македонија за членство во ЕУ е загрозена низ политичкиот спектар. Исто така, неприфатливо е несоодветно политичко влијание врз позицијата на председателот на Врховниот суд, што е судска работа и ќе предизвика силна реакција од Холандија. The Bechtel-Jenka deal does not fit that description. So it is not in line with EU legislation. And also the whole way, the whole manner in which it came about is pretty intransparent, which is also the opinion of the IMF, for instance. There is corruption everywhere, vested interest, undue political influence, nepotism, clientelism. Ке дозволи ли судскиот совет политиката сепак да одлучи за судбината на Беса Адеми? Во среда комисијата ќе стави на вага дали не доаѓањето на председателката на врхове на седници и тоа што не им кажа кој вршел притисоци врз врховните судии доволно тежи да биде разрешена. За лошата состојба во на високото судско тело, експертите, но и меѓународната заедница зборуваат со месеци. Евроамбасадорот Гир повторно потсети дека политиката се повеќе се меша во работата на судовите. We raised real. Ние го имаме покринато ова прашање цело време или константно. Ние сме покринале загриженост, сме изразили наша таа загриженост што се однесува на републичкиот судски совет, кој што всушност е во самото срце на судскиот систем во земјата. И стратешкиот партнер не штеди на критики, но и на проширување на црната листа. Американската амбасадорка во неколку наврати подсетува дека и по инвестираните половина милиарди долари за владењето на правото, подобрување не гледаат. Сите ве уверувам дека ќе има и други имиња. Нема конкретна временска рамка која ќе се објават. Но како што нагласивме во земјава, има епидемија на корупција и ќе продолжиме да адресираме уште имиња на црната листа.
Инаку, ноемврискиот извештај на Европската комисија, голем дел од јавноста го толкува како најлош досега. Ете ги слушнавме критиките на амбасадорите, односно представниците на ЕУ. Прашањето е зошто власта не ги слуша овие критики или не сака да ги слушне. Телефонските линии се отворени, бројевите ви се добро познати и веќе го имаме и првиот гледач на линија. Ми посакувам добро утро. Ајде добро утро. Ајде добро утро. Се слушаме. Одлично. Браво. Абе, овој амбасадоров црни листи, бели листи. Абе, тој треба да донесе едно ливче напишано, ни црно, ни бело. Еве ви го ливчето, читајте и работете по тоа. Што се измачува толку? Те преседателка да рекла вака, те забораева што да речи, те овај што го судија за пертардите годнеле ваму, знаете кај е поеден тој? Кај тој некоја бази, што не се познава со Али Амет и комшијата, што околу реко 200 или 400 предмети чувал со години во зајас таму кај ги чувал, и сега тие фатиле мула, ги фрлил, па сега дојде овде да чува други. За кое судство зборуваме ние? Него јас би тонел друг закон. Легализација на крадење, на лажење и на се друго легално. Секој кој колку може да укради, секој кој колку може да излажи, ама да не одговара, да не одговара со закон, да биде тоа заштитено. И сега кој е помајстор да излажи, кој е помајстор да укради, нека си терат. Надпревар да направиме. Е, така. А што се однесува за кампањава, да ги биде црна, шарена, зелена, модра, зали са тие милиончињата што ги стопија за овие 5-6 години, 7, колку се, 6-7 милиарди, е тие ќе бидат во кутите наредени. Се зависи како ќе ги редат доларчиња, евричи ќе се дадат или некои други парички тамо, тие ќе си бидат складирани, кој ќе ги извадат купчето, е, ова купче ќе владе сега. То го прават тие. Ова беззаконие нашево треба некој од надвор да дојди и да не среди, иначе вака ништо не правиме. Со овие избори сега ќе бидат најкашави, а не црни, него кашави измешани со секакви манджи. Па може и песот ќе турат на крајот да не може да стркаат од манджата. Овие се склони луѓе државава да ја унише. Прво, државава е продадова. Сто пати ќе се повторувам, некои ме критикуват, јас да се крвнам во своите деца, дека не менјам држава, дека не менјам ова, не менјам ова, и утре идам, па че излезам, ќе слабе сам тамо. Така председателот на влада, заед, така председателот овај се со густата коса, така тие надворешните емисари, што не е што блуда против Македонија, да лажат до назад. Ја, еве, лично тоа да го направам, скроз гол на плоштад се бефам и нека... Ви благодарам на јавувањето. Велите, ве критикуваат, еве и власта ја критикуваат, па ништо од тоа. Добро утро за следниот гледач, повирете во програма сте. Предходниот заборави да честита стара нова година. Па може би честител однапред, но гумина е така и однапред честита. Вака прво да кажем, сликата е 4 секунди покасно, а на тонот сме нормално. Разбираш? Барем нешто е нормално и тоа е добро. Е, тоа сега. Е, така е. Само сега што збори, те слушам. Добро. Ајде вака. Честитам нова година, стара нова година. Ви благодарам од името на сите. Еве, предходниот може го подржавам 90-80 како исто како Никола Груевски, меѓу 20% не го подржувам. Пак ми вика некој од надвор. Овја до сега, од 27 април, кој го направи оваа влада од Кајбеа. Е сега, е, ние му давале, сме давале у Речица, у Зајас, тамо ќе и барате. Давале му Струбица, у Муртино, тамо ќе и барате парите. Не од македонскиот народ. Овие што ги барат тие од надвор. Ќе кажат кому ги дале и од нив ќе и барат парите.
И зашто? Давале за, да речеме, за култура. Ајде да видиме култура. Давале за зелена економија. Ајде да видиме отчет. Ајде да видиме. Е, барајте ги од те таму кај што ги дале. Вие га формиравте оваја влада Порш. И од ниќе барате. Знаеш како народски се вика? Кој се плаши од Богот лош, три за грош, три за грош. Е, оваја година таја ќе биде. Кој што грешил, нема више скриење во грмушки. Пази да се убодете. Не, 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 не. Сега оди валјакот, трансформерот, нема више тоа. Е, ќе видите оваја година и пак ќе се повтори. Никој да не се плаши. Кој се плаши од Богот лош, три за грош, три за грош. Дали го екол, Цепенков, Мисирков, браќа Миладиновци, ја не знам, ја само поратаму продолжувам. Ти благодарам, сестро. Брате, и јас вам ви благодарам на јавувањето. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Ајде, добро утро. Добро утро. Христос се роди. На вистина се роди. Убави празници помина и до прва убави не чекаат. Имаме уште? Да, така е. Уште не чекаат. Само Господ здраве да даде. И памет. Памет, памет имаме. Само нема некој најпаметен да не води. Иначе вака ќе се избориме, ќе се филозофираме. На стари години факултет ќе одам ќе запишам. Чаре да најдеме од ова решение. А никако, никако не може да се најде со овие наши политичари, со овие учените кај нас. Тие што се поучени, се ставени во позадина, арни плати се взимаат, не е мегалеш од државата, а имаме, сум го рекол, а во сите сегменти не имаме учени луѓе. И правници, и економисти, и инженери, и по ова, и по она, по сите. Нема кој да застане. Затоа предлагам јас, предлог ставно досегам, само некој од страна, текој тежок збор, ќе рече, бе, се бориме за... Ало? Ме слушате? Ме слушаме, да. Само 10 години некој, добро, нешто, 10 години некој закони од држава, да речемо, од Австрија или Словенија. Тие да ни стават примери, а тие ги знаат кои се домакини, економисти, правници, сите. Тие повеќе знаат него ние самите во Македонија. Тие да не организират избори, тие да... Посем 10 години, верувате ми, јас викам, една генерација ќе бидеме жртва. Јас 74 години сум, до 74 ќе се оправиме Македонија. Иначе вака, верувате, сега како ше да избориве, нека помена само верските празници, ќе биде кажа попара што рече овој, ќе биде урнибес. А зошто власта се прави глува на гласите? Па не сака власт, кој сака власта да се ја даде? Ни езде, ни дуј, а и Вомаро, што мислиме ние со Вомаро, ако дојде на власт, одна се керцинја ќе ни пајат од небо? Чекайте, допрва, и ти имаат аномалии, ајде, да не збориме многу. Зато викам, лошо нека не ме сватат луѓето, за доброто една генерација мора да видиме. Само од Словенија закон и од Австрија. Тие да ни дадат 10 луѓе, да видите како ќе се оправиме. Викаме ние еден царски ресеве го царскиот рез. Една генерација мора да видиме жртви. Бидете ми поздравени. Да, од една страна велиме да не ни се мешаат од надвор, од друга страна велиме да дојде некој од надвор да не ги реши проблемите, така што не знае човек што е подобро, односно полошо. Ви благодарам на јавувањето. Добро утро за следниот гледач, повелите програма сте. Ало, добро утро. Добро утро, Лјупчо. За народот бара луѓе од страна више да дојдат, затоа што сами што работеме на работата, дојдат на ова дереже. Значи, тоа што бе слободни во работењето, ново дереже сме. И сега чуме, кога барате, викате, власта не слуша, да, точно не слуша, овие другите па уште не дошле на власт, па почат да им пукаат афери, тракторчиња некои таму се спомнуваат, ама за тоа се молчи, па објавуваат нешто стари вести од пред месец дена, како големи работи, а ако некој веќе ги објави, ама за тракторчињата не сакаат да зборат. Или за другите глупости што ги прават. А уште не дошле на власт.
за делчески ниви, за дрвата во могилот, како се купувале и се остана. Тоа, ама за тоа се молчи. И сега, знаете, кога збориме за корупцијата, ние све памтиме од 2017 навака. Ама со фамозен закон за амнестија за кривични дела по 353, што 87 функционери од бившата власт се спасија, за тоа не е, тоа не го збориме. И па зашто ако беа доблесни и се желни за власт и чесни, не рекоа, чека тој ја ќе барам понатака да продолжи судењето за да се докаже мојата невиност. Него пречи да си прифатија и сега, ајде, овие се, знаеш, како да кажам, проститутки, ние сме честни. Така да бадијале се што збориме. Дарказано е одека, само во оваа држава стечај. Ако сакате да средите нешто, ќе мора да направите стече, т.е. да ги смирите некои работи. Иначе вака, како што е, сега пред избори ќе се плукаат, ќе си вадат афери, некои како што се засегнати, како што се наклонети кон, да кажам, слободоумнието, а гледате, вчера ни се појави резултатот дека IQ-то ни е 67, то значи колку ни е голема интелигенцијата на европско ниво, да, како што е мерено. Се покажуваме дека тонеме во се и сега едноставно, ајде, ќе си гледаме сеир. После мај месец ќе биде она, знаете, ама чекайте, па не можеме ние одма сме, па вака, па така, приказки, ама сега се знаеме. И ќе си тонеме. Затоа ја викам, луѓе, нас не ни требат избори у мај месец. Дајте стечај. Нека дојдат странци да не средат малци, иначе вака, како што сме почнале, никога нема да стигнеме. И едните и другите имаат прлја веш. Ама сега моментално најјак е актуелен на овие актуелни ве. Ама на тие што треба да, што беше докажано и што требаше да се заврши, не се заврши. Еве ќе видите после мај месец кој од овие прљаве сега што се спомне ќе биде процесуиран или ќе нема. Што правиме ако после тоа нема кривични пријави кога ќе дојдеме на власт? Сакам да прашам. Што ќе правиме тогаш? А сега се тврдиме, ќе ги судиме, ќе ги бесиме. Вака, така, ова, она. После мај месец пак е дуваат во иста тиква. Ето тие причини ние си... Народот си е лесен за подведување, гледате, IQ-то е 67, тереме мајсаре со такво IQ, кој нема да биде газдол дека... Да, ама повторно сега, значи, народот е виновен што власта е корумпирана и што власта не ги слуша критиките. Не би се согласила со тоа. А што се однесува до прљавиот веш, на вистина не е културно да се има прљав веш, особено што сега се воведе ефтина тарифа. Ете, има 2 часа ефтина струја секој ден да го исперат. Добро утро за следниот гледач, поверите, о програма сте. Добро утро, убав ден, среќен ден, трешна недела. Па вака, прво ришто сте родил, стречна стара нова година, да се живи и здраве, Велјано Дохрет. Па вака се. Повирате, Велјан. Па прво вака, мора еднаш да секојаш да признаеме дека стварно за све сме виновни ние. Никој не ни е крив, затоа што оние кај што сакаме да отидеме, бараат да одиме со чист образ, со чиста душа и со добро срце. Значи, да можеме сами да се ги решиме проблемите во собствената држава. Меѓутоа, нам кога некој не укажува, нека и собствениот син, собствената ќерка во куќата, ние ќе го искритикуваме, затоа што не ни одговара на нас. Ние сакаме да бидеме царови, ама да нема кој да не командува и да кој да ни укажува каде грешиме, каде треба да се поправиме. Ево, се ќе оземам холандскиот амбасадор, значи, пошто тој беше прво спомнат, значи, тој вика, значи, суството, значи, не ви чини и вие не можете да бидете во друштво на Европската заедница. Затоа што нашите политичари се плашат да се примени, значи, тоа суство, што е на Европската заедница. На тој начин не ќе може да крадат, не ќе може да лажат, не ќе може да си ги ставаат прстите во медот. Е, зато, значи, нам не смета тоа. Во однос на изборите, прво не излага. Ево во што. Беше за, значи, сите беа во смостар. Ќе биде една изборна единица, отворени листи ќе имаме, ќе можеме, значи, да имаме право со одреден број на подписи, некој ако не ги значи не ги штити нашите интереси да биде одповикан, да дојде друг на неговото место. Каде е тоа?
тие си одма си продолжија по стариот систем лидерот на партијата да одведе кој мене ќе ме води. Па не сакам така. Сакам, значи, мојот глас да се слуша. Ако ја одам да го заокружам неговиот глас, не го заокружувам за да ме краде. Значи, да ме лаже. Е тоа. Е, во однос на третата тема, ми се чини дека избрза и сегашниве, а на идните им одговара. Со измена на законот да се намалат казните. Казните требаше се зголемат. Ако сакаш да направиш ред, зголеми му ја казната, зголеми му ги барањата, што треба да прави, а нешто да не треба да прави. И мислам дека тоа ќе беше да... Значи, ако така се направи, ќе беше по-добро, но ете, тоа е тоа. И за овие што се држе во МАНАР. Значи, всек дека треба да има конкурс, најквалитетниот, најдобриот, ако се прима тројца, првите тројца ќе ги примиме, ако се прима еден, првиот тој ќе го примиме, но не помна бате, тате и страте, значи, и затоа ни пропаѓа се овака како ни се случува, вака како се ни случува. Благодарам, поздрав и убав ден. И јас вам ви благодарам на Велјан и добро ви беше ова во однос на третата тема. Третата тема е слободна тема. Одиме со следниот гледач. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Ја не знам овие амбасадори што се јавуваат, па и од Калето што се јавува амбасадорката, па ова влада беше поставена од Калето. На изборите повише гласови имаше ВМРО, а овие направија коалиција СДС и ДУИ. Затоа велам, еднаш не ни одговара кога ни се мешаат од надвор, друг пат бараме нивна помош. Сеја тие... По ние, ова влада е составена под тертив на Калето. И сега они има вика корупција. Па тие поставија ова влада, тие диригираат со кого да има коалиција. ВМРО имаше повише гласови и ДУИ требаше со нив да коалицира. Но не сака, затоа што има наредби од Калето. Бараат многу захтевите, јазиковаковте, не знам што, функционерски места. И ВМРО не се сложи. И овие поставија према Калето. И сега Калето кажува, има корупција. Кој е виновен за корупцијата? Држава наша е хаос. Треба принудна управа. Например, некој како Северна Кореја. Нема мрдање, нема надвор мешање, нема она, за игла да не сме да укради. А не, шо сака да си прават овие? Си големија платите на функционерите, а житото му остана на земјоделците. Или нема пари за лекови, а они функционерите си покачија платите. Овој хаос што владее кај нас, малце и народот се крив. Го наште овој мирен народ, да излези пред собрание 500.000 луѓе и да во заобиколи зграда на собрание да ресе ни пратеник, ни председател, никој да влези внатре, па да видиме, нека трае со недели, дали ќе остане оваа влада. Ама го наште овој мирен народ и нормално корупција владе. Проблемот е кај нас што мањина владе е што веќина. Тука е проблемот. Во која држава е демократска тоа се случува? И СДС се чути. Ја дига рака сите. 40 пратеници и нешто. СДС, а 13 од ДУИ, а ДУИ владее. Тука е проблемот. Овие од СДС дига рака за таква влада. И тоа за малечки плати едно друго. А овие сите важни места ги држи ДУИ. И тие с нему е гајле за Македонија. Тука е проблемот. И ја продаваа државата овие од СДС, а овие ДУИ си владе, прае криминал сегде. Видете што се случува во институциите, во државни патишта, во пошта, порано во ова навигација. Да, токму еве сакав и тоа да го прокоментирам со навигација со оглед на тоа што вчера вечер мислам дека јавно се дозна кој се работи во МНО. Споменавте дека функционерите се ги покачија собствените плати, но еве како тие се грижат и за своите најблиски. Ова сушност на некој начин оваа тема си ја отвори и самиот премиер, бидејќи рече до трето колено дека се вработувале во МНФ, па еве да ги видиме кои се тие на пример.
сестрата на Османи, односно Османи се вработил, значи сестрата, потоа сната на Груби и внукот на министерот Николовски, едни од многуте. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Здраво. Здраво, здраво, здраво. Види, само владата не се прави глува на критиките. Туку и слепа. И опозицијата се прави глува. Значи, и двете овие СС партии, значи, едниве и овие патриотиве, беа власт. Што покажа кај народот? Ништо. Ништо, само продавање на македонските интереси. Та едните, та другите. Овие продават, другие потврдуваат. И сега ќе дадат и веќе не спасат. Не, бе, нема да не спасат. Сега Западот ги форсира нив. Значи, они треба да завршат агенда. И ова што се прават глави, ова е само мачкање очи, ништо повеќе. Не прават будали при здрав памет. Ако народ нека си верие уште дека... Агендата која е? Мова? Агендата која е? Агендата е да не нема како нација. Значи, да не нема. Цела математика е тоа. Они цело... Сите пари од светот, ако треба, ќе ги влеат одека, само за да не снема. Значи, мора да му се заврши кефот на нашиот јужен непријател. Тоа е целата агенда. Значи, Македонија М да не остане од Македонија, од македонец. Све ќе направат. И ова лицемерно амбасадори тука, па кажуваат, они критикуваат. Па они треба сами да се погледнат, да се видат кои се они. Трни предходниците нивни, тој Јоханес Кан. Абе, масакар направил дека со пари зимање. Доволно е само коскарници го одржава, што се атер заради него се направи. И сега, од такви луѓе ти седеш поштење да ти продават. Нема поштење од тие работи. Тоа се све, дури и самите таму луѓе што живеат у тие држави таму, од кај што потекнуваат тие, како тој хан, што го спомнав, или овој гир, мири таму, агелера. Тие сами немаат појма шо, кои се тие луѓе. Они имаат задолжение да завршат работа на она што си го зацртале многу одамна. Ова не е зацртано сега пред година 2010, 12-та година е зацртано. Од 12-та година и нека си избиат луѓето од глава дека ние ќе напреднеме све дека не не снема, дека не станеме бугаришта, што сака. Значи, цела зафркантија е Западот. Би кажал нешто и за... За слободна веќе... тема? Мало? За слободна тема? Да, за вепшанскиот ова, што беше карневал. Сега, знаеш, починатиот се најдобро, ама што ќе се случише ако беше починато некој друго момче од нека фамилија која многу не е позната во Бевчани, дали ќе имаше музики, зурли и тапани? Поздрав, пријатно. Да, но не знаеме, не можеме да предпоставуваме, сепак станува збор за мало местенце и во кое што секој е познат, така што не можеме да го знаеме тоа. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. Честита православна нова година, дај Боже ум и разум и македонски патриотизам кај секој жител во Македонија, пошто сите тука живееме, сите Македонија не крепи и не храни. Но за жал некои мразат македонски патриотизам, мразат македонски патриоти и сањају плавок слона и после во ти не му чини. Ами не можеш да плукаш по македонска воденица, да тераш вода цел живот на туѓа воденица и си видиш сам. А во ти туѓа воденица убаво брашно дава, вода има, живеат луѓето. Кај нас воденицама наша за никаде не чини. Неме ли брашно? Ами заврти е водата своја македонска, на македонска воденица, ќе има и за нас брашно. Ама, чипот, нели, од Удба и од Тито Ставен, тука некој го слушам, нели, кажува дека левица била за спас. Кои се тие левица, бе? Оние шарените, шо шлакаја боја 2016-та по тиктат на ЦИА, на НАТО, на Америка, на Европска Унија, шо шлакаја боја во споменици на наши македонски херои великани, кои дале живот за нас, кои појдуја на поклонение леваци во Дапасије, на поклонение кај диктаторот, убиецот, антихристот, Енвер Ходжа, нали, шо
ги претвори сите Божи храмови, цркви православни во Албанија денешна вештачки нели создадена, а тие цркви се пред се македонски со векови на назад, пошто еден Србин рече дека Албанија никогаш не постоела, тоа е се Македонија и Епир денешна Албанија. И сега, значи, овие левациве одат кај на поклонение кај Енвер Ходжа, диктатор за своите албанци предсе, што ја врати Албанија со векови на назад. И сега тие левациве биле спас, а во овие 7 години се јавуваат со некоја изјава или со некоја глупост, со некоја глупо одневзивање, глумење патриоти, еднаш на 3 месеци. И тие биле спас. А тој Апасијев беше платеник на СЈО, на Катица Јанева, кога се ловеа македонци, кога се тераа со тортура, со фашизам, со закана по животи на деца, да гласат за фашистичка Северна. И сега ово е Леваков од Апасијев да ти биде спас. А платеник на СЈО, а СЈО кој го формира Америка ЦИА, да ловат македонци да помени Северна. Паметни сте ли, не сте паметни? Бе ВМРО, тука двајца ЕЗСовци кажуваат, ти му рече, сите сме биле криви. Како бе сите криви? Јас сум за фабрики на ВМРО, за бранење македонско од ВМРО, ти си за предавство на СДС, за грабеж на, за стече на фабрики во Македонија, за банкрот на банки, грабеж на штедилници. Ви благодарам, Тале, на јавувањето. Имаме време за уште еден гледач, мислам секако, зошто власта не ги слуша критиките на ЕУ. Добро утро, повелите, во програма сте. Ало, добро утро. Добро утро. Нека ни е сирова годината. Сирова? Па сирово, нели беше сирова, па така велеме ние во Кратово, нека ни е сирова годината, дека ни е јака, нека ни е силна годината, ако ме разбирате. Добро, така тогаш ти благодарам, да, затоа што вака ми беше чудно. Па да, сирова, така, збориме сирова година, да ни биде јака, да ни биде цврста годината. Ако да поднаучиме нешто ново? Така, барем така, кај нас кажуваме во Кратово, па мислам дека и на други места. Е, сега околу темата малце, зошто владата се прави глува. Па ќе се прави глува е од едноставна причина, бидејќи тие што сакаат дека кажаат од Европа, тие сепак ќе поддржуваат тоа вазалска влада. Вазалска бидејќи што идем кажат, па ги слушаат. Ние можеме да кажуваме едни да ја бранат владата, други да ја напаѓаат владата и онако. Меѓутоа податоците се страшни, податоците се несоборливи. Па пред 7 години, 8 години, Македонија беше и пред Србија, и пред Албанија, и пред Црна Гора, и пред Босна. Сега сме заднив, што е страшно, едно Косово не претрка. Е, Груевски остави 4,5 милиарди долг, овие се 9 милиарди долг. Овие зема по милиарда скоро секоја година, а нема нити еден капитален проект. Ето, тоа се податоците, а ние можеме да зборуваме што сакаме и како сакаме. Меѓутоа, неумоливи се некои па нештата. Е, сега, и луѓето нека си размислат, и гласачите, и пензионерите, и обичните работници, и земјоделците, и тутунарите, и ебулкарите, не знам што да ги редам, како било тогаш, како било сега, нека си направат споредба. А не тука ќе се стане некој и ќе рече, исти се. Е, не се исти, бре, луѓе. Зошто не се исти? Па, еве, сега зема... вака 650, мислам, милиони евра кредит, и од тие слушам тамо ке ги распределе 120 милиони за потполнување на социјалните дупки ваму таму, ете на пензионери, на оние нови да дават на социјалци. И 520 милиони замислете, 520 милиони ке давале за помош на мали и средни предпријатија. Што е тоа? Тоа е кражба на големо. Зошто кражба? Ти му дадат помош на човек фирма, ти му дадат помош на фирма формирана пред 5 дена. И ти му дадат, да речеме, карихирам, не мора да биде тоа, ти му дадат 1000 денара, меѓутоа, камбек 900 денари. Дали ме разбирате? Сака да ги купат изборите. Тоа е многу очигледно. Меѓутоа, треба овие нашиве
да кажам, слепци да отворат очи малку и малку повеќе да гледаат па на тоа грабеж и на таа кражба во Македонија, а не кој да биде министер, кој да биде пратеник борби. Бидете поздравени, секој добро. Поздрав и до вас, ви благодарам и еве да ви ја честитам сирова да ни биде годината како што рековте. Јас се согласувам, ништо не е исто, не постојат две исти работи, две исти индивидуи, дури ни две исти снегулки не постоеле. А сега ќе направиме малку пауза затоа што ќе ви пренесеме еден поздрав од Токио, ова новогодишна честитка, може така да наречеме, не е испратена од страна на Јапонската амбасада, а направена е од јапонски средношколци од Токио, кои што две години го изучуваат и македонскиот јазик, и македонската култура, и македонските обичаи. Училиштето, да го споменеме, бидејќи се потрудиле на вистина да ни испратат честитка, училиштето се вика Таканава, а професорот нивен, кој што ги учи на македонски јазик, е Томоки Аојама. Ајде да видиме за што станува збор. Добар ден од Токио! Во новата година ви посетуваме многу здравје, среќа и успех. Ви испраќаме многу љубов од Јапонија. И честитки пово 30 години пријателство. И дипломатски односи на нашите земји. Чао! Одлично. Аригато, да, аригато. Аригато е благодара и научив уште нешто, бидејќи ни рекоа добар ден Македонио. Јој циници нихон. Тоа значи убав ден Јапонио, нихон. Да погледам само да не направам некој меѓународен инцидент, дали сум кажала нешто што не треба, не е така. А сега на моите драги колеги ќе им нарачам, порачам да пуштат кокок. И за сите оние кои што потешко им паѓа станувањето, особено понеделнички, да подсетам уште еднаш, да, дека е понеделник, еве неколку совети како да се разбудиме свежи. Кој од нас нема никаков проблем со будењето наутро? Најверојатно, само еден од 10 луѓе би рекла дека будењето наутро им оди многу лесно. За сите останати, будењето за наработа е најомразената активност и многу често една од најтешките работи кои ги правиме преку денот. И доколку и вие сте од оние личности кои одбиваат да станат кога ќе го слушнат алармот. Еве неколку корисни мисли кои ќе ви помогнат да се одделите од вашиот удобен кревет. Фокусирајте се на времето и обврските кои се пред вас. Доколку помислите да си дозволите уште 5 минути дремка пред да го започнете денот, помислете си на сите обврски кои ве очекуваат. Доколку се сетите дека денот ќе го поминете трчајки да ги остварите сите замислени работи, можеби 5 минути екстра сон и не се толку добра идеја. Помислете на попладневната дремка. Се смета дека кратката дремка во текот на денот е многу корисна алатка за зголемување на продуктивноста. Јапонците често ги мотивираат вработените да ја користат својата пауза токму за спиење. Па кога се мислите наутро, дали да скокнете од кревет или не, помислете на 20-минутната дремка. И може би ќе успеете да се мотивирате себе си, доволно за да се разделите од перницата. 5 минути порано се огромен напредок. Само подсетете се дека 5 минути можат да значат многу во текот на денот. Например, за прв пат нема да бидете последниот колега кој влегува на работа, или за прв пат по долго време ќе појадувате дома наместо да чекате попладневна пауза. Тие 5 минути можат многу лесно да се претворат во 30 и за брзо време ќе успеете да воспоставите здрава навика која ќе ви донесе вишок време во текот на денот. Кажете на глас: денес ќе биде одличен ден. Понекогаш се што ви треба наутро е малку мотивација. Повторувањето на некои реченици и фрази е екстремно корисно за сите. Доколку некогаш сте прочитале некоја реченица која ве мотивирала, тогаш не заборавајте да ја запишете
и користете ја наутро, кога се чувствувате како да не можете да се одвоите од креветот. Докажете се дека и вие сте еден од успешните луѓе кои се будат рано наутро. Иако до сега може би сте навикнале да си повторувате и себе си на сите околу вас, дека едноставно не сте утренска личност. Никогаш не е доцна да ја исправите таа грешка. Секој од нас е способен за промена. Па зошто да не почнеме наутро? А сега нарете вклучување во АМСМ да видиме, ви реков веќе утринава дека се излизгав на едно место кај автоперална, но тоа е во градските средини да видиме што се случува на нашите патишта. Борче, добро ви утро понеделничко. Добро утро вам. Повелете со најновите информации. Ви благодарам. Во моментов сообраќајот на сите државни патишта се одвива непречено, без забрани по наврста влажни коловози. Слаб снег пробива на планинските премини Буково и Пресака, меѓутоа сега за сега не представува пречка за одвивање на сообраќајот. Застување до возачите исто така внимателни на патниот правец Делчево Македонска Каменица, каде поради појава на магла, видливоста е намалена од 70 до 80 метри. Што се однесува до интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини, сега за сега е умерен. Исто така на граничните премини од македонска страна не се бележат поголеми задржувања за влез и излез од државата. Како и секогаш ќе препорачаме внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставината сообраќајна сигнализација. Внимателно на патните правци, каде веќе полог временски период се задуваат работи на патот, исто така и на оние делници кои минуваат ниски сурите и за сетите, каде има можност од појава на помали одрони. Ова посебно се однесува за делниците Катланово, Велес, Маврово, Девар, Струга, Виница, Дерово и Кочани, Делчево. Накратко утринава, тоа е се за сега од инфоцентарот на АМСМ, за вакти и слични информации, веќе гледачи може да не добијат на телефонскиот број 155555 или доколку имаат потреба од помош на пат на 196. На сите оние кои патуваат, им посакуваме среќен пат, а вам пријатен работен ден. А сега да ви ја најавам веќе нашата прва денешна гостинка. Ви споменав, тоа е Ана Тодоровска, психолог. Психолог ни е преку потребен во овие тешки времења. Добро утро до Ана, добро утро и до Ирена. Добро утро, Иска. Ви посакувам убав понеделник, ако тоа е воопшто возможно. Ана, сакав за почеток само да ве прашам со оглед на тоа што постојано слушаме, гледаме неубави вести, обременети сме веќе со тешки, мачни информации. Сега не сакам да ви прашам како да останеме нормални, затоа што знам дека вие психолозите тој термин нормални не го сакате, но еве како со сето ова што не обкружува да го задржиме здравиот разум. Вие лично што правите? Што практикувате? Ова прашање кога некој ќе ми го постави, секогаш кажувам да се фокусираме на она што е во наша реална моќ и контрола и на она врз кое што можеме ние реално да влијаеме. Не можеме да го спасиме цел свет, но така, со маличе корчиња. Така. Некој ќе каже нели дека еден поединец не може многу да влијае, меѓутоа секогаш можеме да влијаеме на изборот што го правиме во текот на денот, на нашите навики. Тука ќе спомнам за мене лично редовно вежбање, здрава исхрана, пазам што внесувам, меѓутоа исто така и здрави односи и контакти, селекција на круговите во кои што се движиме и со кого комуницираме. Да елиминираме она што не треба, а да се ги задржиме вистинските луѓе. Така, и исто така тука ќе спомнам престој во природа и исполнување на нашите хобија, односно исполнување на нашето време со сето она кое што прави да се чувствуваме исполнато, без разлика дали тоа има смисла за другите или нема. Важно е што носи тоа за нас. Да се нараниме душичката. Така. Експресивна арт-терапија, интересна тема, Ирена Повели.
Искрено ти благодарам за убавата најава и ми се допадна она што го кажа да си ја нарани медушичката. Да. Токму со арт-терапијата, мислам дека е еден тип на милување, односно галење на, на душата. Да ја представаме официјално јас, нашата утринска гостинка, Ана Тодоровска, психолог и практичар на експресивна арт-терапија. Доаѓате Ана од Центарот Простор, кој што веќе минатиот месец правевте една година од постоење. Какви се вашите впечатоци за оваа година? Јас сум позитивно изненадена и многу сум радосна за оваа година, бидејќи многу нешта се случија. Направивме околу 30 работилници, учествував на една конференција, многу луѓе запознав, некои од нив се веќе редовни на работилниците и така има една убава енергија, соработка и веќе еден видлив личен развој кај сите учесници. Е, сега темата денеска ни е експресивна арт-терапија. Малку невообичаен термин и не може би многу од гледачите за прв пат се среќаваат со ова. Ајде да објасниме за почеток што значи експресивна арт-терапија и потоа ќе ни кажете за кого е наменета. Така. Арт-терапијата, веројатно како термин, е познат кај луѓето. Меѓутоа, арт-терапијата се фокусира на еден уметнички, еден вид на уметнички израз, најчесто тоа е ликовната терапија. И затоа, кога ќе кажем арт-терапија, веројатно сите поврзуваат со некакво сликање, со цртање и најчесто луѓето сметаат дека тоа е само за деца. Меѓутоа, тука би сакала да дополнам дека експресивната арт-терапија и тоа што е карактеристично за неа е интермодалноста, односно таа ги користи сите видови на невербален израз, вклучувајќи го и вербалниот, а интермодалноста представува премин од една форма на израз во друга форма на израз. Тоа значи дека ако започнеме со ликовен израз, понатаму нашиот цртеж можеме да го претвориме во песна и да го изразиме тој цртеж преку инструмент, не мора да знаеме да го свириме инструментот. И тука сакам да нагласам дека луѓето често се спречуваат да дојдат на работилница, да се изразат и имаат таа кочница, бидејќи сметаат дека не се талентирани или дека не знаат да цртаат, не знаат да пеат, не знаат да танцуваат, меѓутоа ќе го охрабрам секој кој што ќе осети потреба и кој што би сакал да го истражи овој вид на израз, да дојде и да не се грижи едноставно, бидејќи не се фокусираме на уметничкото дело како и неговата естетска вредност, туку на самиот креативен процес. Ана, што... за момент ке ве прекинам. Одат веќе фотографии, така. Инсерти од ова се дела од луѓето кои што доаѓаат на арт-терапија, така? Така. Е, сега, ова се дела од вашите работилници. Какви се, прво имате тука, гледам, интересни материјали. Кои материјали ги користите? Кој ги обезбедува овие материјали? Дали корисниците, односно луѓето кои што доаѓаат на работилница сами или ги обезбедува вашиот центар Простор? Сите материјали се вклучени во работилницата од моја страна. Значи, однапред се обезбедени. Ќе спомнам дека секој терапевт кој што се занимава со арт-терапија, експресивна арт-терапија, располага со арт-бифе, односно тука ги обезбедуваме сите можни нели класични материјали, меѓутоа вклучуваме и секаков вид на предмети кои што сметаме дека би можеле да бидат арт материјал, тоа може да бидат нели необични предмети, било какви опаковки, остатоци, еколошки предмети кои што може да се рециклираат, така? Така, се може да биде, се може да биде арт материјал. Но овие работилници, мислам, овие слики кои што сега поминуваат, користиме различни видови на техники, поминаа веќе некои слики, користиме нели ликовна експресија, меѓутоа има работилници кои што ги организирам со употреба на глина, формирање на глина, исто така отпаден текстил, стара облека, ја претворам во материјали за работилници. Исто така, поминаа неколку слики за работилници кои што вклучуваат телесен израз, експресија преку тело и движење. Тоа не нужно мора да биде нели некаков вид на танц, бидејќи немаме ние спремна кореографија, работиме со интуитивно движење, она што доаѓа како импулс во моментот. Ако може би во моментот некој сака само раката да ја движи, и тоа е еден вид на информација за тоа лице, и тоа е еден вид на невербална експресија. Е, сега, веднаш да кажеме за кого е наменета оваа арт-терапија.
кој се може да или кој се дел од вашите работелници за кои лица и какви се предобивките од истата? Арт-терапијата може да се работи со сите категории, со сите возрасти. Меѓутоа, важно е лицето да процени само за себе дали му одговара овој вид на израз. Дали сака да работи на таков начин или би се задржал на нели на класичната психотерапија само со вербален израз. Ќе кажам дека во арт-терапијата има уште една додатна вредност. Ако во класичниот разговор помеѓу терапевт и клиент, нели тука го користиме само разговорот и диалогот како средство, тука внесуваме, тоа го нарекуваме како еден триаголник, внесуваме уште еден елемент во тој однос, тоа е уметничкото дело. Тоа уметничко дело ни дава нова информација и често викаме, ние луѓето сме проективни суштества, ни дава нова информација и го проектира своето несвесно во тоа дело, за кое што заедно понатаму истражуваме и затоа велиме дека секој клиент е најдобар експерт за своето дело. Значи, терапевтот не го толкува делото, туку само помага во процесот на истражување што тоа значи за самиот клиент. Повторно ќе кажам, значи, за сите возрасти одговара, може да се примени во голем број на предизвици и животни потешкоти. Едноставно да се тргнат луѓето од секојдневието, да ги пренасочат мислите на нешто, на уметност, на нешто креативно, нешто што може би носат во себе, оно што го чувствуваат и го носат во себе, да го изразат преку оваа арт-терапија, преку овие дела кои што, за кои што материјалите нели ги обезбедувате вие. Така. И сега да најавиме една работилница која што ќе се случува на 23 јануар, за која што веќе местата се пополнети, бидејќи на вистина има голем интерес, ама еве можност да ја најавиме да слушнат и нашите гледачи за каква работилница станува збор, можеби понатаму да си го обезбедат своето место на време. Така, на 23 јануари организирам бесплатен вебинар, кој што ќе ја обработи токму оваа тема, експресивна арт-терапија, ќе зборувам малку подетално нели за историјата, како е настаната, како се применува овој пристап, кои се придобивките. Исто така ќе бидам отворена за сите прашања, се што ги интересира луѓето ќе може да прашаат. Исто така може слободно кој има желба и потреба нешто повеќе да знае да ме исконтактира, дали преку социјалните мрежи, дали преку имејл адресата и да постави прашање си тоа што го интересира или може би едноставно само да се информира за самиот пристап, за работилниците во простор, да се пријави ако сака да учествува отворено со работка. Сега да кажеме простор каде се наоѓа? Во центарот на Скопје, така? Простор се наоѓа во рамки на социјален центар Дуња моментално, каде што ги организира малите работилници, кои што фаќаат во моментот 4 до 5 лица или малку поголеми, да кажам, средни работилници, околу 12 лица има капацитет. Меѓутоа, исто така, соработувам и со други простори, нели повремено, каде што организираме работилници со движење. Исто така би сакала да соработувам и со сите засегнати страни, секој кој што ќе се најде повикан од оваа тема, значи со различни видови на јавни приватни простори. Видовме навистина интересни фотографии, слики, интересни предмети изработени од луѓето кои што доаѓаат на вашите работилници. Во план е некоја изложба од сите овие уметнички дела, бидејќи имаше навистина интересни материјали. Видовме некои како од пластика, така беше, како од можеби пластични цевки беа, јас на брзина вака успеав да видам. Да, секакви материјали може да се користат. Јас одам кон тоа да се користат што е можно по природни материјали, еколошки материјали, значи дали се тоа дрвца, камчиња, школки, пченка, леќа, се тоа може да се вклучи како арт материјал. Би најавила дека понатаму со формирање на постојани групи ги повикувам сите кои што се заинтересирани да работат неколку месеци на себе и на својот личен развој преку креативен израз. Понатаму може да организираме една заедничка изложба и така луѓето ќе може од прв план да се запознаат каков е тој вид на творење.
Колку време траат работилницата и колку пати неделно се одржуваат? Во моментот, во моментот во рамки на простор организирам две работилници месечно, меѓутоа исто така соработувам со Црвениот крст и работам во советувалиште за жртви на семено насилство, каде што исто ги применувам овие техники. Меѓутоа се надевам дека понатаму ќе можам нели повеќе пати во текот на месецот да организирам различни Временски, тикови. Колку се една работилница, еден час? Една работилница трае минимум 2,5 часа. Значи подолг временски период. Да, бидејќи потребен е нели тој процес, тој може би карактеристично дека е потребно подолго време, меѓутоа секогаш започнувам со една креативна визуализација каде што се поврзуваат учесниците со себе, со своето дишење, со емоциите и понатаму треба нели време да се изработи самото дело и учесниците да бидат во контакт со креативниот процес за понатаму да заокружиме нашата средба. Значи сепак придобивките се големи, така? За сите оние учесници. Се надевам ке не викнете следен пат кога ке организирате за прв пат еве изложба, бидејќи просторот е простор, односно вашиот центар е релативно млад, постоите една година. Така. Меѓутоа сега за сега имате навистина вие сте задоволни, има интерес, уште само за крај да прашам, повеќе се повозрасни луѓето, луѓе во трето доба или доаѓаат повеќе млади? Со какви кажавте дека нема старосна граница, така, нема ограничувања. Да, да. Меѓутоа дали може и луѓе во трето доба да дојдат кај вас? Може секако така? Дека може, да. Возрасната категорија од оваа мината година отприлика од 23 до кај 65 години. Меѓутоа може и повозрасни 65 години. Така. Секако, да. Добре, така. Дојдени се сите. Ана, благодарам многу за гостувањето. Посакувам многу успех и се гледаме во наредна прилика, може би да најавиме следна изложба. Благодарам. Искрени, тука завршуваме. Толку ни е и... Ке се викнеме пак, Ана. И то како ни се потребни психолози. Ви благодарам многу и на двете. Оно што сега следово очекуваме да се подготви линкот, рековме дека имаме две вклучувања во живо денес. Подоцна ќе ја видиме Милена Силјановска од Издавачкиот Центар 3, а сега треба да го видиме Борис Секирарски, тоа ви е познато име од УХМР. Да видиме до кога ќе траат овие минусни температури, но доколку се уште не е се подготвено, тогаш веќе предлагам да се почнеме ние со втората тема, па можеме за време на темата да се вклучиме линковски со Ивана. А рековме дека вториот блок се однесува на втора тема, а прашањето што ќе ви го поставиме каква кампања очекувате на предстојните избори и какви ветувања, дали лажни или реални. Но да го погледнеме прво прилогот на оваа тема. Митинзи, вејање на партиски знамења, пејање на химни, нудање кафе и локум на врати и купишта црна кампања. Удари под појасот, навреди, оцрнување на личности, нивните семејства, копање по приватноста на кандидатите. Ова е она што ја очекува Македонија во идните месеци. Одржувањето на два изборни циклуса со себе носи и две политички кампањи. Ем за пратеници и влада, но и за председател на државата. Комуниколозите сметаат дека и овие изборни кампањи можеме да очекуваме да преовладува црната кампања. Иако истата со себе носи само негативности и никогаш не носи победа. Сепак, велат познавачите, негативната кампања е резултат на недостиг на идеи за решенија и полесен пат за да се одземат гласови од противникот, иако тоа не е гаранција дека тие гласови би завршиле на вашето конто. Кордалов за Алфа вели дека црната кампања сама по себе не дава резултати. Но и на овие изборни циклуси ќе биде примарна алатка. Посочува дека негативната кампања која се базира на критики за неисполнети ветувања и резултати е потребна во демократијата. Меѓутоа граѓаните очекуваат и да слушнат што партиите нудат, со кои луѓе и во кои рокови. Црната кампања која што очекувам да има, ќе се продолжи да се носи три работи. Првата е апатија, а втората е намалување на бројот на гласачи, и третата е давање на некаква поддршка од поголемите партии, наместо да гласовите таму во помалите партии. Тоа го прави црната кампања. Додека негативната кампања која што се базира на критика, но и солуција како треба да се направи, нештото кое што може да ги мотивира граѓани. Марко Трашановски од Институтот за демократија посочува дека црната кампања е глобален тренд. Па така не изостанува ни во Македонија, иако со неа се демотивираат гласачите. За жал, нити партиските центри за комуникација, нити PR стратезите до сега ни покрај многу те апели од наша страна и од целата експертска јавност, не најдоа
за сходно, нити пак има доволно свесност каква штета прават по обштественото национално ткиво и менталното здравје на луѓето со негативната кампања и продолжуваат да користат истата, затоа што е ефтин начин да се добие политичка поддршка без реално да се потрудите да испорачате решение или да понудите решение. Според познавачите, мите дека црната кампања дава позитивен резултат. Најголемата замка во која што паѓаат политичките партии е дека тие се караат со политичкиот противник. Вие како политичка партија, небитно каде сте на спектарот, власт, опозиција, вие не постоите за да се карате со вашите противници. Вие постоите за да промените нешто во општеството, за да освоите или задржите власт и да направите нешто за граѓаните за што ве гласале. Вие не постоите за да се докажете на политичките противници дека тие нечината вие сте добри. Македонија памети низа на обвинување меѓу политичките партии и енормно користење на црна кампања во предизборието. Како најеклатантен пример, кој не донесе победа на креаторот на црната кампања, беа прислушуваните разговори кои беа користени како алатка за оцрнување на противникот. Но и покрај тоа, на тие избори СДСМ не беше победник. ВМРО ДПМН повторно ја доби поддршката на граѓаните, барем според мандати, но сепак не направи влада. Каква кампања очекувате вие и какви ветувања? Телефонските линии се отворени, го имаме веќе, мислам, и првиот, односно следниот гледач на линија. Првиот за оваа тема му посакувам добро утро. Повелите, о програма сте. Само ке ви замолам телевизорот потивко. Најтивко по можност. Ајде сега да проговориме. Добро ви утро, повелите. Каква кампања очекувате? Па вака е... Најцрна кампања. Зошто? Па, у секоја држава има црна кампања, а у нашава држава е најцрна кампања. Е, зашто очекувам црна кампања? Знаеш како? Вака, како да се договорени овие партии, знаеш, да се набедуваат меѓу себе, да се ова, а после да не одговара. Така, како да ми се, мене ја така ги гледам. Како да се договорени? Може да ти каже, еј, тој ако конкурира за некое место, има ова, има она, незаконски, и тој другиот нити го суди, нити го ништо. И да ти кажам право искрено, многу лажат твоје политичари. Ова треба све од корен радикално да се смени. Е, сега, искра, кој го прави гласачкото тело? Гласачкото тело го правят овие партии што се вработени од нив. Сега, например, на телевизија, еве црна кампања. Слушаме за Дуи. Дека Дуи сигурно ќе победи, има околу 50.000 вработени, а тој што го кажува таа партија, не кажува они колку имаат вработени. Е, сега, вака, искра. Највише вработени има на 100.000 ВМРО. СДС има околу 100.000. А Дуј има околу 50.000. Значи има 300 негде илјади вработени. И тоа им е гласачко тело. Иначе за овие партии никој не би глас. Цела администрација е ВМРО, СДС и Дуј. И ова е нелегално гласање за мене. Гласање од корис. Лукративно гласање. Ако не се направи радикални промени, од корен да ги нема партиве, ништо од Македонија. Ништо нема да остане. Па и гледаме дека ништо не останува. Не знам, ја народов што гледа у партиве. Добро, ама во сите администрации во свет, нормално дека работат и луѓе кои што се членови на некоја партија. Така? Еве сега ја да ти кажам за Швајцарија како е. Чекај се искра, ајде за Швајцарија да ти кажам ајде? Како е. Еве, у Швајцарија е како. Например, министер од сите се министерските места од поише партија ги држат. Министер за образование од една партија. Министер за култура од друга партија. Министер за здравство од трета партија. Не е како кака нас, например, сите министри се од една власт. Епа, тоа е културата, ние тука губиме. Они, например, ако памтиш Меркел ко беше премиерка, она го молеше министер да остане од опозицијата.
Ако нашето го немаме, тука сме ние повредени. И ко граѓани, и ко народ. Премногу сме поделени како општество. Да, ви благодарам на јавувањето. Одиме со следниот гледач. Каква кампања очекувате вие? Има уште секако време до 8 мај, но најверојатно, како вела дека веднаш по празниците, веќе таа ќе започне и сега за сега аналитичарите предвидуваат дека ќе биде црна. Какви ветувања очекувате, односно дали ќе им верувате на нивните ветувања? Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Добро утро. Поздрав до Струмица. Поздрав до Струмица, само ќе ве замолам телевизорот потивко. Извини. Нема зошто да се извинувате, бидејќи доцни тонот. Повелете. Ама, прв пат се јавува оваа година. Одлани се јавувал. Одлани, значи не сте се јавиле. Да. Повелете. И плюс, не можам уште да го сватам, имам нов телефон, тој се расипа. Додека го научите сега, леле, знам. Да. Со здраве да се служите, знам дека ќе ве нервира некое време, ама сигурно е подобар од предходниот. Ала, ти ме утеки. Ти ми даде утека добра искра. Значи, што видите, ти на сите им даваш утека. На сите гедеш. Затоа срадуват луѓето кој ќе добијат тебе. И си интелигент, и памет, и патриот. Сите го знаат тоа. Матичко ми, дека ќе ми дадете комплименти, не знам како да се однесувам. Затоа говорете си, да. Не. Оставете ме мене. Има и многу подобни. Не, ако имаме мерак. Мерак. Тоа е истината. А искра, кампања очекуваме лоша. И црна. Бидејќи, нашиот народ не му се докажува. Кој повик го лажи, на него верува. Да кажем, некој вика запустил преглед, еден гелач вика, ти и толку запустил, ти и толку. Не е едно запустуване. Вруцко тари отвори толку фабрики, странски инвестиции, дека ги запустихме нашите деца. И во Велес, и во Скопје, и во Струмица. И на без да му бидва благодарни, ние гласихме против Груевски. Значи, нема, на нашиот народ нема погодије. Това нас иде и веднес. Кога без предехо година во Банско царство мојо, со своји пари, па имаше дојдеа пензионери. Се подиграва нашите луѓе од цел да дојдени, се подиграва, вика, ние сме деца на Груевски. Дека се идат на Банско лекување, на одбор, значи, пиште, ич на Рофич. Значи, се играт по етап, се што ги видят добро, на доброто, не му се радуват, не го критикуват и се подиграват. Има многу нешто да кажем, доволно е толку исто. Многу ви благодарам, Чичко Митре, на јавувањето. Уште еднаш нека ви е честито новиот телефон, да си се служите со него почесто, да си се слушаме, да ни се јавувате во емисијата. А сега, како што веќе ви најавив, одиме накусово живо во УХМР. Борис Секирарски ќе го имаме како соговорник на Ивана. Ивана, добро ти, или да ти кажам, студено ти утро. Те гледам дека ми ти е студенко, душо моја. Ивана, да, на вистина... Предпоставувам дека главното прашање ќе ти биде до кога ќе траат овие минусни температури. Јас како твоја колешка да си нарачам уште едно подиректно прашање да го прашаш твојот соговорник, а тоа е кога ќе почне летото, ич да не се мачиме. Ивана, повели со твојот разговор. Да ве те поздравам искра тебе и сите наши гледачи. Ова утро, да спомена, ве поздравуваме од управата за хидрометеоролошки работи, каде ќе дознаеме за тоа какво време не очекува денеска, па и во текот на наредните денови, но и главното и важно прашање, за разлика од тебе, искр, кој што сакаш потопли и сончеви денови, некои од луѓето идва чекаат да падне снег и да одат во некои од скијачките центри низ земјава и да скијат. Со Борис Секирарски ова утро ги дознаваме овие информации. Добро ви утро, Борис. Добро утро. Денеска, моментално минус 4 степени Целзиусови имаме во главниот град. Какво време ни очекува денеска и во наредните денови низ Републикава?
Да, па преку ноќта остана студено, пред се во котлините во централните и особено во источните делови, температурата во Малешевијата се спушти до минус 9 степен, во Скопје Петровец до минус 7, но за разлика од таму, пак во западните делови, температурата во Маврово и во Крушево е утринава плюс 1 степен. Тоа е пред се поради јужното струјање, денеска ќе имаме јужен ветер, во западните делови со повремени врнежи од дошт, на планините и понекаде на повисоките места, овие врнежи ќе бидат од снег. Врнежите, услови за краткотрајни врнежи ќе има и во делови од Скопската котлина. Во Скопскава котлина ќе остане постудено, во Републиката денес температури од 3 до 8 степени, во Скопската котлина до 3 степен. Во утекот на утрешниот ден се уште предпладне и повторно на западот ќе имаме услови за краткотрајни врнежи, претежно дошт, на планините од слаб снег, а во деновите потоа ќе имаме се повеќе јужно струење и тоа ќе донесе пријатни температури. Во котлините понекаде и магливо време, таму ќе биде посвежо, но во четврток и особено во петок на југоистокот температурата и до 16 степен. Поголемо освежување веднаш во деновите на викендот. Значи наскоро еве не очекуваат потопли температури, но многу му наисто така ги интересира и кога ќе имаме снег на пониските места. Краткотрајно снег ќе може да се случи во текот на ноќните часови, веќе во следната ноќ, меѓутоа тоа ќе бидат само повремени преминувања на врнежите од слаб дошт кон слаб снег. Благодарам господин Бори за одвоеното време. Ете Искра, како што можевме да слушнеме, не очекува за топлување за време на викенда, така што ќе си почекаш малку повеќе додека да дојде летото, но сепак еве овие минусни температури ќе дојдат во плуси веќе за време на викендот, па ќе имаме, може да кажеме, со право и веќе пролетни температури кои што на некои места ќе достигнат и до плюс 5-16 степени. Да, ама Ивана, за жал разочарување за оние кои што сакаат снег. Очигледно побргу ќе дојде летото, отколку што ќе падне снег. Така некако му доаѓа. Во секој случај ти благодарам и тебе на твојот соговорник. Испушти се сега подолу во градот, малку да се стоплиш. Ние пак продолжуваме со нашата втора тема, односно вториот блок јавување. Рековме втората тема, прашањето си останува каква кампања очекувате и какви ветувања, дали реални или пак лажни, и може би уште поважно, дали ќе им верувате на истите. Ајде одиме со следниот гледач. Добро ви утро, повелете, во програма сте. Се надевам дека не чекавте многу на мене. Добро утро, Искра. Добро утро. И пожелувам успешна работна недела. Ви благодарам. И во однос на темата, и на првата, и на втората тема, да кажам дека немој да ми замерите, политиката е наша рамна на нула. На нула. Не знам зашто се нервираме кога све оди во амбис. Па и таа Европска Унија игра со нас топло ладно. Па нека не прими таму, па после да барате нивни критериуми, нивни забелешки. Шо е ова шо правите со нас? Ајде, молим те, ние сме држава, ние народ. Постои Република Македонија, народ македонски со малцинство. Па не знам што да кажам, не е човечки. Европска Унија остана да фрлува, немате ова, немате она, ава, добра га веќе до джавола и Европска Унија. Сака нека не примите, сака нека кажи дека не ве примаме и готово. Толку имам да кажам. Ви благодарам. Болен поздрав до вас, успешна работна недела.
Господ здрави да ни дайте све најдобро, пријатно до наредната емисија. Ви благодарам многу најавувањето. Велите зашто се нервираме за политиката, па затоа што директно сме засегнати, затоа што тоа како влие врз нашите животи. И да ви коригирам во однос на пораката на македонските појаволите да одат. Добро утро за следниот гледач, повелите во програма сте. Добро утро, секој утро искрено. Добро утро! Вака сега. 30 години политичарите се борат да дојдат на власт за да може да крадат и да се обогатат за 10 животи. Тоа е приказното. Просто. Ветуваат брда и долини, а не исполнуваат потоа ништо, стануваат арогантни, не ги познаваат ни роднините и така натака и така натака. Тоа е приказното кај нас. Значи, една народна власт е опозицијата сега. Ако сака да оствари најмалку 61 до 65 пратеници, за да не зависи од оценувачиве после тоа, треба да му вети на народот, подписано на нотар, дека тоа што ќе го вети, мора да го исполни, ако не кривично ти одговара, а тоа се три работи. Првата работа е дека, кој ќе дојде на власт, веднаш ќе ги раскине овие договори штетни што ги направива, сценариото на душманиве од Запад. Значи, сите тие договори, од преспански до последниот бугарски, се штетни за македонската нација и македонскиот идентитет. Тоа треба одма да ги раскине тие договори. Прво што треба да направи, Северна Македонија името, ако не да го врати назад комплетно, барем за внатрешна потреба. Документиве на рачун на државата да се ги вратиме, Македонија да пишува во документите. Потоа што треба да направи? Закон за потекло на имот и конфискација да почне од предходната власт, од суди до политичари, потекло на имот и конфискација на све што е украдено и долги затворски казни за апашите. Тоа треба да го направат. Трето, таа историска комисија веднаш да ја смени од тие предавници полуписмени историчари да стави додека не го предали Гоце Делчев или Денското во Старије Бугарско, додека не го направиле, веднаш да стави патриоти историчари, врвни стручњаци имаме, знаете кој. Потоа сите дипломи да се проверат. Да се проверат сите што се лажни дипломи у затвор да ги стават тие и да ги избркаат од работа. Или купени. Потоа што треба да направат? Тој балансерот, видовме што се случува. Масовно дуи си примаше албанци во сите министерства каде што имаат министри и овие, како се вика, директори. Тоа треба да го вети наредава власт. И да донесе кинески фабрики овдека во секој град да се изградат, за да порасне стандардот, за да не бегат младите надвор, затоа што очигледно Европската Унија не сака. Едноставно, игранката цела е да го уништи македонскиот идентитет преку подпишување на штетни договори од натрешни предавници, каде што ќе се уништи идентитетот, каде што ќе се бугаризираат, македонскиот народ ќе стане бугарски и потоа да е подела државата на голема Бугарија и голема Албанија. Толку едноставно, но народот не знам зашто спие, а еден ден ќе плаче по Југославија и по Тито, кој ќе се разбуди во туѓа држава без никакви права и тешка сиромаштија. Благо. Толку беше благо. Добро утро за следниот гледач. Повелите во програма сте. Добро утро и поздрав до вас и вашата телевизија. Јас ке зборувам она што јас го мислам, она што го гледам и она што го слушам по вашите телевизии. Да сте ме живи и здрави, тоа можам да ви порачам. Ви благодарам. Едно ке ви кажам, дедо ми порача, а ми подари семе, го посадив и изникна трендафили, цветови, со тие цветови сакам да ве поздравам. Едино што го гледам денес, успехот на нашата влада, успеа во својато владење да ги затворат нашите македонци в затвор по 17-15 години, само затоа што ето го измислија, како она што го слушам по телевизија, на оние сведоци се кажуваат, само затоа што си поставија опраќе дека тие сакале да прат промена на власта или не. Да, терористи опасни, да. Тоа е едина успех што го гледам. Други успех што направија, можам да го кажам, дека младите не избега
во странство, а старите понека се селат кај Господа и ние останавме во Македонија со празни куќи. Куќи во кои нема луѓе. Само така оваа власт се бори да нечо. И едино што можам да забележам, долго ја слушат Европска унија, ја слушат за нешто, за оние знаменци на што ги клаваат на некој законски работи, тоа го забораваат. Меѓу тоа го сметаат за добро, затоа што оваа власт не успеа нешто да донесе. Ако денеска, после 7 години владење, имаме фабрики и многу работници запослени како и по високи плати, нашите млади немаше да избегат во странство. Едино да ви кажам што има една голема мисла. Не бегаат само македонците и албанците и сите од сите вероисповеди. А камо таа среќа денеска да имаме слога меѓу сите луѓе и нашите деца ке беа облечени во бело и ке ли приличаа како рафсуте или баден прим. Моето мислење е тоа, а за се друго што мислам, не можеме да кажеме се виновни. Цело време го слушам на телевизија. Нашите владетели го разборуваат како ги зголемуваат платите на пензионерите, на работниците, а никогаш не кажуваат што све може да се купи со тие пари. Ако ги зголеми платите, а со тие може да купиш помало, многу помало што си купувал пред 5 години, тогаш не е тоа зголемување, тоа е само политика на оние од власт. Ако тоа не го постигнеме, да денеска еден граѓанин може со својата плата да живе пристојно, не богато, туку пристојно, колку да не умре за јадење, тоа ќе биде нешто. Ама меѓутоа, ако денеска еден пензионер со својата плата покрај лековите струјата и нешто да може по една кифла две денес да преживе, така не може да се живее. Така не може да се сака власт. Денеска треба да бидиме сите на некој начин да бојме да преживеме. Да, затоа, како што рековте, бегаат сите. Сите. Што значи во иста каша сме. Добро утро за следниот гледач. Поверете во програма сте. Или пак не. Ајде да вклучиме од другата линија тогаш уште еден гледач барем пред да го видиме гостенот на Ирена. Ајде уште еден обид, каква кампања очекувате или воопшто што очекувате во ова предизборие кое што ќе трае долго е. Сега прашањето е какво ќе биде. Ајде добро утро, повелете во програма сте. Добро утро, Иска. Добро утро. Здраво, телефонија телевизија Алфа. За мене една од најдобрите телевизии до сега. И за мене да ви кажам, не една од најдобрите, најдобра. И не сум се јавил од ласката година. Охо-хо! Не е така, значи остаревите. Сега ќе ви дали каква кампања за изборите. Кампања ќе биде никаква. Кампањата ќе биде во корист на албанците. А сега ќе кажа што, уште кога го направи престојачиот договор, јас бе првиот што кажав на една телевизија дека Македонија не постои, треба тоа да го сватиме. Тоа само да двојца гледа чисто. Аз постои за никој чист до Лјупша, нека ми извинам. Сега ти ви кажам дошо. Кога беше престојда, јас првиот кажав на една телевизија дека Македонија не постои, многу ме критикува, ме правда една дека, не знам како да кажам, комуњар, не знам што. Првиот јас кажав дека македонското небо нема да го се го нагледува други држави и тоа беше критикуван. И сега ќе ви кажам, јас кажам до 2030 дека Македонија, меѓународни, например, било каде не смееме да викаме, например, да навираме ние Македонија, Македонија. Само мора да употребува Северна или Северна Македонија. Еве тоа го вчера докажаа германците, например, че Македонија и Германија, која беше забрането, памето од Путлиш да се... Јавно да се прикажа. И точно се го право, ако ние мислиме дека не са, бидејќи ние тело го даме и го продадохме. Значи не е наше. Е, сега ќе ви кажам за колко што има Ахмет и Памет до петите, Ковачев ще има ни во главата и другите од главата. Сега ќе ви кажам и за тоа зашто. Тие гледат да ја уништат Македонија, македонците ги подржуваат албанците. Тие албанците гледат што повеќе да има еден, макар еден, повеќе запослен, бидејќи тие се збогатуваат. Што тие работат во јавни функции, државни функции,
Значи, ние се осиромаштуваме, тие се сбогатуваат. Фирми, тие прават нивни фирми, за да се работат нивни луѓе, така се пак сбогатуваат, ние се осиромаштуваме. Сега ќе ви кажам, за Груевски не го сакам, и ми јалко. Ама мора да изпълнам. Не се тие толку крадели, колко што ги јалват, тоа се само за да ги нема овде, за да ги нема во властта, да ги нема фирмите. Зошто го обаче сите обаче сакат заед? Затоа што е на проле државата, значи ние, ова ќе го кажам и по мене, гледачи се јава, веќе Македонија не постои, значи после 30-та година нема да се зборува за Македонија. Е, сега ќе ви кажам за изборите. Ако македонците не се сдружиме, да не сум исклучен? Да, како не, ако македонците не се сдружиме... Ако не се сдружиме на изборите, да гласаме за една партија, право од секој по дома да си седнеме, ако има некој некаде да бега, тоа е се завршено. Овие сега албанци ќе формира трета партија, другата партија, заедничка. Тие сега ќе владеат, ако добиат на изборите. Па и веќе владеат. Го споменавте ракометот, искрено ви кажам, од Сабајле, не сакам да го споменам, кај што е понеделник, уште после оној пораз, ама сега нешто ми дадовте една идеја. Штубаво си победувавме порано кога бевме Македонија. Може би токму овој префикс ние малери никако да победиме ни во ракомет и фудбал нешто. Така, трчкаат. По се изгледа, за да се извадиме од оваа каша, потребна ни е магија. Затоа си поканивме ова утро магионичар, вистински магионичар овде во студиото. Тоа е Дамјан. Дамјан, добро утро! Добро утро! Не сме се виделе одамна и прв пат се гледаме по Сабајле, секогаш да. По пладневно сме се дружеле. Затоа, пред да започнеш со твоите трикови, со твојата магија, да те прашам дали постои нека магија за полесно да се будиме рано наутро. Не. Никако. А дали постои некоја илузија да се замени понеделникот со било кој друг ден во неделата? Петок, например. Сабота, еве. Би сакал тоа да го знам, ама... И тоа. За следниот пат тоа ќе ти биде следен задача. Следен пат тоа морам да го научам, тоа следно ми е на листата. Ајде, Рена Повели, убав гостин си поканила денес. Ајде малку поведри теми, еве некои 15-ти на минути, бидејќи Василица, ја знам, не знам сега дали ќе се сложиш и ти со мене, дека околу Стара Нова... Јас со сите денес, како понеделнички. И ти си во право. Стара Нова година и Василица, знам дека во некој семејства, покрај тоа што се врти паричка, не пита со паричка, се собираат и играат карти. Играат карти, да. И тоа до доцна во ноќта, до рано, наутро, до зори некаде. За да се испроба среќата. Ете така, и се ние денес немаме време да играме карти, толку не е времето, ама ќе правиме трикови од карти. Ама тоа малку подоцна. Прво да си го представиме гостинот Дамјан Лауцовски, магионичар. Точно, така, да. Добро ни дојде во утринската програма. Добро, ве, видно си расположени. Навистина, убава некоја енергија ни донесе овде во студиото. Хвала. Сакав да те прашам за почеток, пред да почнеме со некој од твоите трикови, бидејќи знам дека имаш нешто подготвено и за мене, и за Искра, и за гледачите. Точно. Како започнува твојата приказна? Па најпрво сакам да ви се заблагодарам што повторно ме поканивте во емисија. Секогаш ми е задоволство да ви гостувам и чест нормално. Дури и рано наутро, дури и во понеделник. Точно. Со акцент на тоа, да. Како иде, ајде ќе наречам мојот магичен почеток, почнав во Скопје. Почнав тука како... Многу млад. Многу така... млад, сега 16 години ќе кажам да се занимавам со карти, да вежбам магија со карти. И на мој 17 години почнав да правам представи. Најпрво за деца, потоа почнав да правам за возрастни, почнав да правам во казина и така натаму и така натаму. Ама најакиот ќе нарачам пресврт беше кога почнав кога отидов во Лондон. Лани мислам дека беше година и пол, може има максимум. Отидов таму на курс по магија, бев 3 месеци и го долу совршив за најдето на некој начин ќе кажам. После се вратив во Македонија и продолжив да правам представи овдека за деца, за возрастни, по забави за возрастни и така натаму. А твоите почетоци, од каде почна да ги учиш прво триковите? Како еве, од каде ги земаш сепак, тоа е претпоставка, има трик, така, има да. Нешто што треба да се направи за да изгледа како точно, магија. Да. Кој ти помага во тоа? Па на почетокот никој. На почетокот се сам почнав да учам. Од каде? Како? Овде во Македонија. Во Македонија немаме голем пазар за тоа. Мислам нема некој што можете научи. Има голем пазар за работа, ама нема некој што можете научи. Најпрво почнав сам да учам од видеа.
На YouTube, на YouTube, да. Ама потоа кога нарачав книги, значи магични книги, не ги нарачав од интернет, ми стигна дома и таму е вистинската магија во книгите, никој не ја кажува. Значи сепак е наука, така? Точно, да. Да кажеме, не е само наука, туку е како вика крв и пот, што се вика за многу многу мачно вежбање. Се дека не се соврши и нормално прајање на луѓе магија за да можеш да го усовршиш тоа некој, поради тоа што не можеш никогаш дома научиш како да правиш. Секогаш ќе научиш дома трикот, ама во живо изгледа на друг начин. Ти се случило некогаш да некој трик не успе и доколку се случило сигурно? Да, да, да. Доколку не успе, како? Не признаваш, така? Претпоставувам дека не успешен трикот. Значи, кога е неуспешен трикот, секогаш имаме начин како да се извадиме, како да го продолжиме моментот, како да се насмееме, може во шала да го направиме, ама никогаш не се признава. Е, бајде да видиме сега, еве тука сме и јас и Искра заедно, види Искра како озбилно да, гледа. Да, чекам. Да видиме сега, ајде некој од твојот имаш подготвено точно, нешто за мене и за Искра. Ајде може да преминеме на дело. Да видиме како тоа би изгледало. Вака се. Една оваа кутија овде. Ова ми е магичната кутија. Добро. Ова едно сам секаде со мене. Ќе отворам вака. Искра, гледај. Добро, од оваа страна. Ќе гледам ова. Ева, вака. Усредне, ваму веројатно. Ева, вака. Овде ќе имаме... Два шпила карти. Два шпила карти. Значи имаме еден црвен шпил. Добре. И имаме еден син шпил. Добро. Секогаш сакам да давам избор да си одбере... Црвениот. Сигурно? Да. Зашо никогаш никој не го бира синиот. Па црвена ми е помилена боја. Се шалам. Вака се. Прво сакам да ви кажам неколку работи за картите. Ајде. Карти се измислени во Кина пред околу 1000 години. Не се знае точно кога, пред тоа што многу одамна било тоа, ама во Европа дошло околу 1360 година. И исто така не се знае точно кога, пред тоа што било многу одамна, ама само што дошле карти во Европа, излегле две нови професии, станале многу популарни. Двете нови професии кои станале популарни биле магионичар, по мене, и втората професија, не знам дали можам да наречам професија, ама тоа се нарекува коцкар. Коцкари. Да. Ние ќе зборуваме сега за поубавата професија. Точно, така. Точно. Ама... Ама джабе едниот без другиот не може да функционира. Така. Точно. Ама... Бомче и капаче. Како... И секоја професија. Ни од некоја внимание сега да знаеш ова, не за джабе ни раскажу. Јас само го гледам по прсти што прави. Там. Да. Секојаш има, секојаш помеѓу магиничари и коцкарите има еден вид на ривалство, ќе го наречам. Бидејќи не можеле да се договорат, мислам не може да се разберат кој е подобар со карти. Дали било магичарот или коцкарот. И сега една од првите приказки јас ќе ги научив за магија од адвака од прилика. Многу одамна во некој дел во Западна Европа седел коцкар во таверна. На тоа време имало таверни, немало кафани. Седел во таверна и во исто тоа време влегол магичар внатре. Сега како што влегол магичарот, тоа било нормално мало градче и сите знаеле кој што работи. Се виделе магичарот и коцкарот и магичарот решил да седне до коцкарот. И се почело кога што треба си правеле. Муавет се си било хи-ха-хи, ама после 2-3 ракички, пијачки, нормално настанало караница кој е подобар. И си спокарале. И на коцкарот му текнало една што секогаш да го заврши таа приказка и како ќе ја заврши, извадил 100 златници и ги ставил на маса. И му кажал на магичарот вака: ако од овој шпил карти ми извадиш 4 исти карти со ред, твои се парите, ама најважно секи ти ја спуштам капата, дека си подобар од мене. И магичарот нормално не сакајки да одбие таква златна прилика, го зел шпилот карти. Нормално прво сакам на гледачите да им покажам дека сите карти од позади се исти. И дека сите карти од... Значи не се... А лицата не им се исти, сите карти се различни. Да. Сега. Магичарот го зема шпилот карти, почнал да го меша. И како што почнал да го меша, почнал да се собират луѓе околу. Што ќе прави магичарот? Коцкарот почнал да се гледа, се смее, бил оптимист. Магичарот го исекол шпилот неколку пати и извадил првата карта. Која ќе биде таа? Джандарот. Ама добро, ова не значи ништо. Да, да. Ова не значи ништо. Ова значи дека сите силени карти треба да бидат джандари. Како и да магичарот продолжил да го меша шпилот. Го мешал. Коцкарот се смеел, си бил радосен, си бил среќен. Следната карта што ќе извлечеме е многу важна. Така? Да. Следната карта што ќе извлечеме мора да биде иста како и претходната, ама не смееме да ја утнеме, така? Да. Што ќе направиме? Следната карта што ќе биде извлечена. Ќе дувнеме шпилот еднашка. Опа. Уште еден джандар.
Хајме га. Ќе го изсечеме вака шпилот пак, како и да е, ќе отсечеме вака и ќе го измешаме уште еднаш ка вака. Картите целосно ги измешал магничарот и нормално без да глеа, го дубнал уште еднаш шпилот, го исекал вака и завршиме на уште една карта од сгора. Која карта е таа, дзирнеме? Чекајте да видиме. Го осетил вака моментот. Таа е, нормално, джандарот. Джандар. Више, коцкорот почнал да се поти, претоа што три исти карти соред излезат, не е лесно. И знаел дека, ако излезе четвртата карта, дека ќе морал да ги преде сите пари, нормално никој не ќе да губи. Се сака да сите сакаме да победуваме. Го измешал коцкарот, мислам магионичарот, го измешал уште еднаш ка шпилот, го измешал вака, го исекол уште еднаш ка вака и му останало една карта од озгора. Ја зирнал вака и извадил. Више настанало, ќе нарачам ен вид на тишина во таверната, претоа што сите луѓе собрале, коцкарот почнал да се поти, му течело пот, и магионичарот ја превртал последната карта, ама таа е кецов. Не е джандар. Коцкарот тука се израдувал. Аха. Се фатил за парите, почнал да ги зема. Нормално магионичарот стел 100 златни, се заборив тоа да го кажам. Коцкарот почнал да зема за парите, магионичарот кажал стоп, чекајте, сите ве молам. Јас кажав дека ќе извадам 400 карти. Ама не кажав кој 400 карти ќе ги извадам. Како? Джандари беа. Точно така. Браво! Е, ова е првата приказка која што ја научив, а нормално не само коцкарот после тоа... Три джандари беа, на вистина. Не само коцкарот после тоа и луѓето што го гледаат тоа, научиле дека најважно од се е дека не треба се коцкаат, а второ најважно од се, устрив на прво место, е дека не треба се коцкаат со магионичар. Пошто не можеш да победиш. Точно. Предпоставам дека најчесто коментар ти е како или јако? Па не, сум добил и други коментари од типот на комуницираш со ѓаволот. Аха. И шо вика ѓаволот, добар? Ѓаволот добар. Најдобри другари сме со ѓаволот. Е, а тука сум пред него, значи толку блиску, навистина беа три джандари. Ајде уште еден трик. Нормално. Имаме време, нели Искра? Се надевам, да. Вака се. Овој трик следен што ќе го направам, многу ми е на еден начин драг, ќе го наречам. Зошто? Ово е едно од првите трикови што го научив во животот да го правам. Нормално научив да го правам дома, почнам да го правам на моите, после тоа продолжив да го правам на пријатели. И на сите многу им се допадна. И после тоа долги години продолжив да вежбам. И научив многу потешки работи, работи кои што сум се остел од вежбање, крв од прсти да ми излега одури, што се кажува. Ама сите до ден денес, што и ново идем направам, ми викаат, напреми го тој трикот со кецовите. И јас секој што држам за глава и викам, добро, зошто вежав сите овие години, кога можев само да научам тој трик еден и да им го правам тој само трик. Тој. Само тој. Како и да е. Ова не, начин, не е магија, ова е игра. Сите сакаме да играме игри со карти. Искра, Ирена, те молам провери, овие се четирите кеца. Да. Нема никоја друга карта меѓу ни. Можеш да им покажеш слободно на гледачите да ги видат четирите кеца. Еве така. Сега, може да ми ги даде слободно. Како се сигурно ги имате гледано сите, ги знаеме кибритарите што се на плоштад. Да. Со топчиња и со чашички, кај е топчето, ставате пари, се коцкате, ако погодите топчето взимате пари, ако не погодите губите. Е, па ова е иста таква игра, само што со 4 кеца. Сега како ќе оди играта? Ќе ви дадам да држите две карти вака во рака. Добра. Ќе ви ги покажам. Ова е само и вие треба памте која карта каде, да речеме, баклавата дека е од озгора, листот дека од оздола, ништо повеќе. Ваша работа е да памтите која каде, а моја работа е вас, јас да ви измам и да ви ги земам парите. Ајде. Првата карта што ќе ви дадам, ќе биде кецот лист, така? Да. Направете вака, ме молам. Ева вака, кецот лист овдека, држете го стегнато и немојте да ми дозволувате. А најважно, значи не смеете да го гледате, поради тоа што тоа е коцката. Добра. Втората карта што ќе ви дадам, не знам како можам да ја покажам, еве, е кецот детелина. Да, е така. Е кецот детелина. Значи лесно, двата црни кеца, кецот детелина е од озгора, а кецот лист е од оздола. Така? Да. Сега што ќе направиме? Која каде е сега? Кецот детелина е од оздола, кецот лист од озгора. Сигурно? Да. Добре. Жандарите ќе излезат. Жандарите ќе излезат. Се уште е лесно, се уште е лесно. Се уште нема почнува магијата.
која карта е сега, каде? Ова е само за гревање. Кецо детелинка. Сигурно? Да. Чекай, чекай, чекай. Вака и вака. А сега која карта? Пак детелинка. Ирина, джабе се мачиш нека финта. Чекай, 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 најде како че. Ужеш ке направи. А сега која каде е? Детелинка доле, лист горе. Дали би стајле 50 евра на овој муавет? Да. Во денарска противредност. Во денарска, да, 3070. 3070. Не. Или не мора 50 евра? Ирина, дај, не мора. 315, 315. Да, немаме веќе време. Епа, не за парите, време немаме. Која каде е? А, сега ме збуни. Детелинка доле, лист горе. Сигурно? Да. Видете ги, покажете им, молам на камерата джандарите? Да видат и... Джандарите? А, не. Еве ги, тука се... Е, ова е уште една, ова е уште една причина. Не зошто никогаш да не се коцкате со магионичар? Ги држа во рака. Барем си заштеди пари, не ги изгуби парите, да ти утешам. Да. Ова е само изводи, полка. Нема време, не дека не дава пари, нема време, вика. Секоја чест, фала вистина, многу. Секоја чест. Фала ви многу. Искра гледаш и ти, еве, гледаат и гледачите, гледа и нашиот деко. На вистина, сега не знам, веќе времето ни е веќе времето, толку... ман, сушно, со Дамјан се завршивме нашата предходна тема за кампањата, за начинот на кој што функционираат политичарите. Еве, горе, долу, вака некако му доаѓа. Дамјан, многу ти благодарам. Фала многу и на вас за поканата. И друг пат. Ти благодарам, навистина, секоја чест за се во ова. Фала ви многу. Навистина, сум убаво изненаден, еве вака понеделнички. Мислам дека малку и ведрина и малку магија внесовме во домовите на гледачите. Да. Благодарам уште еднаш, ќе има прилика повторно да ни бидеш. Фала ви за поканата. Благодарам. Да. И по овие снимки, она што сега следува е третиот блок јавување, кој што ви го најавив ова утро, а она што е уште поубаво за вас е што од сега понатаму ќе се обидеме секој ден, секој утро, третата тема да биде слободна. Дали ќе зборувате на предходните две теми или ќе зборувате на некоја тема која што не сме ја поставиле, е вашиот избор. Всушност, до крајот на емисијата одиме со вашите јавувања, со исклучено на тоа што ќе имаме уште едно со линковско вклучување, односно вклучување во живо во издавачкиот Центар 3, каде што ќе го најават Зимскиот фестивал на книгата. Ајде да видиме, телефонските линии се отворени, предпоставувам дека веќе вртите и дека веќе го имаме и следниот гледач на линија, да видиме на која тема тој ќе зборува. Добро ви утро, поверете во програма сте. Добро утро, Искра. Па да, заборавив Слободанка, слободна тема, што значи дека сега секој ден ќе може да ни се јавувате на слободна тема. Да, и предлагам да ја отварате темата. Како ви беше викендот, Слободанка? Дали си имавте убав викенд? Никако. Не. Никако без тебе. Како може да биде без утринска? Не може никако. Јас разбрав никако ви бил викендот, затоа се реков штета. Па никако викендот, никако, тоа ти кажувам. Викендот никако. Па затоа што ве нема вас, што да правам, нешто не сум исполнета. Немојте пак на барање на гледачи да треба и во сабота и во недела да имаме емисија. Не. Туку сакам да кажам кога одев на работа, викендот ми летнуваше, знаеш како. Само што ќе почне се завршуваше. Нели? Сега долг викендот, леле, која ќе, абе, долг, леле, викам, која ќе се стемни да си легнам, веќе, аман. А бргу се стемнува сега, Слободанка, немате право да се жалите на стемнувањето. Не се жалам на стемнувањето, сакам да кажам, долг е викендот, значи ништо не ми се случува, ништо не сум исполнета, не се чувствувам онака. Друго е вака обичен ден, нешто како да сум поразвижена. Не знам, ќе видам како е, може би јас кој ќе одам во пензија, ќе се радувам на понеделниците. Да видиме, може би ќе се смени. Да, па ја понеделникот искраич не го сакав кога одев на работа, ма ич, знаеш како притисокот 200 ми одеше во понеделник. Значи толку беше страшно, а сега е окей, добро, сега му се радувам па. Е сега сакам да кажам Искра за што да кажам, а сакам да кажам за загадење. Многу има теми, знаеш, и вакви, да. Онакви. Туку сакам да кажам за загадениот воздух, значи, абе Искра, 10 години сум останата без работа. 10 години само тоа го зборувам, 10 години јас се искачам на протести, јас сум меѓу првите тамо за загаден воздух. И сега, баш сега меѓу ми се првите и единствените, за жал. И сега ми се појави на спомен што сум споделила пред 4 години,
како како сум со марама против загаден воздух, де сум излагала некој протест изла имало и ме снимале од телевизија. И ме снимаме, има се на телевизија, да сакам да кажам, и колку години се справуваме со тоа, и ми текна дека еднаш ме праша од една телевизија, вика, што би му поставиле вие на идниот некој си тамо, што ќе се кандидира? За градоначалник? Не знам за што беше искрен, што беше, ама не е важно сега што бил, како да не го рекламирам човекот. И вика, што би му поставили, би го прашала дали би се загризла за загадениот воздух. И замисли, молим те, после го имаше во емисија моето прашање и го одбегна смислено човекот, значи, што сакам да кажам. И овие и оние. Значи, ти да лажат, Искра, нека не ми кажува мене некој дека тале да ми се јави после мене да каже не, немој ти против ВМРО, немој ти против СДС, не. Лажат за загадениот воздух, сите не излажа, Искра, и крајно сум разочарана и нека се јави некој во тие предизборни кампањи, нека каже нема да се гради веќе, стоп ќе кажеме, нешто ќе направиме, а не ќе ни децата ќе ни се разболуваат. Најста ми заврши изгледа, готово, уште нешто сакам да кажам, ама... Можда не гледаат, ви гајле, терајте додека може, да. Да, се издадовте, гледате дека искрените луѓе не поминуваат добро. Како и да е, соглед на тоа што е слободна тема, рековме секој ден ке ве слушаме, Слободанка ќе дава вовед на слободната тема. Ете, воздухот кој што го дишеме и тоа како значајна тема е. Одиме со следниот гледач. Добро утро, поверете во програма сте. Добро утро. Добро утро. Поздрав, Искра, до вас и до, вас? И до вашата телевизија. Ви благодарам. Много ја ценам. И многу е реална. То, се слагам со моите колеги, говорници, соговорници, дека А1 е прва лига. А и ви како водители, како па тамо... Па и Алфа, така да. Алфа, де? Да. Опростете ми, али јас го барам режимот. Опростете ми. Режимот сакам да се врати, зашто овие нас од уста не го вадат. Режимот па режимот. Кога беше режимот, јас како пензионер оде во хотел, прв пат сум оде во хотел и ме послужува таму, што има, тоа ме послужува, без пари. Прв пат во хотел. А, и бани, и банско лекување, и се живо и диво. Кога беше режимот. Сега го нема режимот, јас не можам да влезам ни во обичен кафич, а не во ресторан 5 дена, 10 дена да седам на рачун на другите. Одат некои, али кои одат сега од оваа власт, од оваа врхушка, не се лоши сите и не може да бидат лоши сите. Имаше овоши и од предходната, од режимот, али тоа на прсти можеше да се изброи. А сега има неверојатно много се намножија кои ја цицат крвта од обичниот човек. Документите, сакам да се обратам и за документите, треба да се менуваат. Во Куманово јас поднесов пред 2 месеца, аплицирав, уплатив и ми рекоа по 2 месеца ќе одиш на сликање. Одев се сликав. После 20 дена одам да ја подигнам. Иако имав термин, 3 сата чекав таму да ме сликат. Не само јас, пуно и болни, и нездрави, и здрави, и секакви, чекаме наред. Нема каде да седнеме. Греота, отидов да ја земам, ми рече ќе дојдеш пред февруар. Пред 1 февруар, а требаше да одам за Германија, закажано имам там. Што да кажам, мнав, ли како га викат ова аеродромот. Срамота и греота е за премиерот да го критикува синдикатот. Таму ли се сите грешки што ги прават? Дуј е најголемиот канцер во Република Македонија. Тоа врхушката, не луѓе од дуи сите, некои ги користат плодовите на овие, така наречени, ја окупира власта. Овој ништо не работи, не се нашиот премиер од Куманово, се надавме дека ќе биде нешто, ништо од него.
Ви благодарам на јавањето да опфативте повеќе теми. Во секој случај, барем се надевам дека документите за кои што се си платили, веројатно по втор пат, дека ќе ги добиете на времено. А сега Германија, инака студено е сега, пашка не победија во ракомет, не заслужуваат да ги посетите, друг пат ќе им одите. Ајде, добро утро, до следниот гледач, повелете во програма сте. Како добро утро, заврши? До следниот гледач, јас сум. Мило ми е. Добро утро, добро убаво утро, средни празници, се најубаво и голем поздрав до Сузе. До мојата Сузе. Сузе ќе се сети од кого. Само едно да прашам, да кажам искра, јас. Видете, како може, и ве молам таа тема да ја поставите. До, еве поставете се вие. Како може, ако не плати за струја, еден месец, два, и ако подиш таму да речиш, ја немаш велешката, додека не ја најдиш, ќе ќе платиш ми. Да, а да. Додека во град Скопје вам, ако бараш документи некој од 2002-2007 во град Скопје, во полиција, во Државен завод ваму за статистика, исто и таму ги нема документите, ги немаме, ние ги чуваме вика 3 месеци, устари 3-4 години, понатаму не, како да, то не. Сакате да кажете сметки дека... Да. И седма за струја и за вода ти донесам, а најважните документи, јас ми на тивко телевизор и не можам да ве слушам. Не ги давате. Друго, ова е стварно, верувате, тема која што треба да ја ставите и да видите. Друго, викаме за загадени воздух. Каков загаден воздух? Онај кој што не живеел приградски, јас речем што живеела во Криле. Па ветер било тогаш кога расте јас. Па ако вадеме тутено тие дупките да го нижиме, имаме дупки копано. Па наредено вака тутено за да се омекне, за да се што пегла тутено. Па тога знаете какви магли имаја. Што е ова? Да, градени во на зградите не уништи. Тоа е многу, многу јасно. Но очекуваш било вака, бидеше. Очекуваш, јас сум више скоро години во години човек, пошто знам како сум растела. Ме свајкате? И зима. Кој ќе било зима, па секако и смраз, и свет, и све имало. Што може еден човек да направи? Тука треба цела организација да бидеме, бедешо. Цела организација да биде. Верувајте дека све ова што се зборува више довде ми е дојдено и не сакам да се јавувам. Фалш. Све е фалш. Треба да се вратиме назад какви сте биле и кои сте биле и што сте биле. Тоа сакам да кажам. И друго, поздрав и до ВМРО, се најубаво честите празници. Ви благодарам многу на јавањето. Не ве прекинува, бидејќи рековте дека не ме слушате. Нема потреба ние да поставуваме темата, токму затоа и ставивме слободна тема, така што вие си отварате тема, доколку и другите се заинтересирани за таа, ќе се надоврзат на таа тема. А впрочем, ова е можност да си ги кажете и приватно, лично некои маки што ги имате, иако како што гледам горе-долу, колективно, заеднички ни се маките. Мислам дека имаме време за уште еден гледач пред да се вклучиме во живо со Милена Силјановска од издавачкиот Центар 3. Да, што ме така тогаш продолжувам. Добро ви утро, повелете о програма сте. Посебен поздрав до тебе и до Ирена. Ви благодарам. Овде Виолета. Добро утро, Виолета. Денес се завештив да не зборувам, да не коментирам. Единствено да ве поздравам и да посакам убава недела на вас и на сите во Македонија. Добро, има некој повод што не коментирате? Па има многу обврски денеска, не можам да се... А, немате време за нас! Па, пардон! Добро. И да не си ја деранжирам фамилијата. Па така де. Ама семејството е најважно, точно, точно. Така уште еднаш се најубаво и денес грее сонце, ќе биде убав ден, можна малку ќе се затопли на пладне, па ќе излезам малку да прошетам со внука. Кај вас ќе грее сонце? Кај нас, не знам, мислам дека сонцето не има напуштено. Ај, не сум излегла, не можам да зборувам кога не сум излегла, да видам како е. Да, да, да. Ви благодарам многу. Се најубаво, поздрав. Се најубаво, Виолета. На крајот на кршата, на вистина, ви благодарам што се јавивте само за да не поздравите.
А ќе видиме подоцна, ќе имаме Ивана, ќе ја вклучиме во живо, ќе видиме дали изгреало сонцето во нашиот ни главен град или пак авер нема. Добро утро за следниот гледач, повелете во програма сте. На добро утро за Ивана, тогаш ми вела дека Ивана не е на линк. И таман, оно прашањето што си го поставив, а тоа е дали имаме сонце веќе во Скопје или не. Чекаме Ивана да се подготви, еве, веќе подготвена. Не гледам сонце нигде, Иван. Има ли сонце во нашиот ни град? Има сонце. Има, добро е. Има сонце, ма не сме по цинка. Трна, трна денов да не го карам сонцето. Имаш и супер соговорничка, тоа е Милена Селјановска, веќе е добро позната и на нашата публика, затоа што е уредник во Изавачкиот Центар 3. Многу често има и добивано книги од нив. А ова утро ќе го најавите, ќе ги кажете сите детали за Зимскиот фестивал на книгата. Така е планот, не ли, Ивана? Така е, Искра, добро утро по втор пат. Ве поздравуваме од центарот на главниот град, од Дебар Мало, каде што се наоѓа и една од книжарниците на издавачкиот центар 3. Ке разговараме за нешто што се одржува традиционално секоја година или секоја зима, Зимскиот фестивал на книгата во издавачкиот центар 3 и во сите книжарници на 3. Милена Селјановска ово тура ќе ни ги каже сите детали поврзани со Зимскиот фестивал. Добро ти утро, Милена. И како настана ајде да се вратиме на назад години традиционалниот зимски фестивал на книгата? Добро утро и од мене и срекна нова година на сите кои што не успеав да им честитам. Зимскиот фестивал на книгата се одржува традиционално овој период јануари, затоа што нели сите сакаме да бидеме дома на топло и сите имаме таа идилична слика во глава каде што сме на нашето удобно каче и читаме многу книги, па токму и поради тоа еве од последниве години нели со самото загадување и слично се повеќе сакаме да сме дома каде што сме на безбедно, а кој ако не е книгите, тие са нашето безбедно место, така што ете тоа е појдовната идеја нели на зимското читање, затоа што тој период имаме најмногу купувачи и не само заради тоа, туку и затоа што нели многу подаруваме, затоа што е време за нови промени, а книгите се најдобар начин како да ги поставиме нашите новогодишни цели и така натаму. Да, Зимскиот фестивал започна пред неколку денови, ќе трае се до крајот на овој месец, до 31 јануари. Одличен почеток, мислам дека на новата година да си се подновиме со омилениот наслов, со нова книга и да збогатиме нашата домашна библиотека. Па што се нуди еве Зимскиот фестивал и што се ќе се одржува во рамките на фестивалот? Освен што имаме традиционално, нели имаме фестивалски цени, односно фестивалски попуст на сите изданија на 3 на Publisher, дополнително подготвивме понуди, на пример избор на наслови кои што се 3 книги за 500 денари или 5 книги за 500 денари, се е со цел да нели да може наеднаш да ги купат сите книги и да не мора да се прекинува тоа читачко уживање. Подготвуваме и нови наслови. Во петокот ни пристигна Силмарилион од Толкин, авторот на Хобит и Господар на Стените, што е едно големо изненадување за сите кои што сакаат фантастиката и научната фантастика. Исто така и вистинскиот од Чандор Марај пристигна неодамна, но и нови книги кои што допрва ги очекуваме. Тоа се приказни од кафулето, тоа е вториот дел од пред да се излади кафето на Тошиказу Кавагучи, како и два наслови од популярната психологија. Тоа е новиот наслов од Бријана Вист, тоа е една лекција за животот, што е надоврзување на Планината си ти, што беше една од најпродаваните книги из минатава година. И зошто никој не ми го кажал ова порано, од една авторка која што е светски популярна и која што е наслов што долго се очекува да се појави во превод на македонски јазик. И еден трилер, затоа што нели зимата е време на мрачни ноки, ни бара, душата не бара нешто така по-мистериозно и авантуристичко. Тоа е ново дело од Стив Кавана, што предходно го читавме со 13-ка, а сега ни доаѓа со 50-50. Исто така очекуваме да има промоција Виолета Танчева-Златева, што е книжевен бисер на македонската книжевност, на домашната литература, со незиниот роман Бела сама, што излезе не во печат, кој има во сите наши книжарници, но дополнително ќе известиме за датум и време каде ќе се одржи промоцијата.
но имаме исто така и други нови наслови од домашната сцена, тоа е Живот без сведоци од Наташа Сарджовска, мојот роман Ронлива, што имаше промоција нели во декември, Ферит Мухик исто така со роман, единствен матичен број по излезе во септември, ми се чини, но сепак се уште го доживува својот екот. Да, јас веќе си одбрав мојата нова книга која што ќе си ја набавам и ќе си ја прочитам еве во наредниве денови. Спомена многу попусти, навистина многу примамливи понуди кои што верувам дека и тоа како читателите и луѓето кои што обожаваат да читаат ќе дојдат и ќе ве посетат и ќе си набават нели по промотивни цени нови книги, но дали имаме и од детската литература нешто што спаѓа во фестивалот и што доаѓа нели со акцијски цени? Да, секако тука се нели Стела и Сани омилените книжевни ликови на децата. Секако има попусти за нив и особено интересно што имаме новогодишни пакетчиња за во кои што ги пакуваме нели сликовниците, имаме голем избор на боенки и сложувалки, затоа што согледавме дека преку сложувалките многу лесно учат децата нели да ги научат броевите и буквите, и исто така имаме и понуда на играчки за помалите, но има и за поголеми возрасти кои што се дрвени, се многу практични, гледам дека луѓето постојано се интересираат за тоа, затоа што освен преку литературата, нели, играта е еден начин да се стекнат сознаење, умење и вештини што понатаму ќе им бидат потребни во животот. Да, секако најважна е моториката кај децата и да ги користат нели сите сетила за распознавање. Милина, ќе те ослободиме, нема веќе да држиме на ладново, ќе ти посакам да си имаш убава работна седмица и уште еден успешен зимски фестивал. Ви благодарам и вам, ви благодарам и за поканата. Сите останати ги очекуваме во нашите книжарници на 3, но исто така и онлайн на книга.мк, за да не мора да го напуштат своето удобно каче. И овој разговор ќе го завршам со еден цитат од Албер Ками, кој што вели «Во најдлабоката зима открив дека во мене има непобедливо лето». Така, прекрасно. Искра, мислам дека тебе ќе ти се допадне, иако не ја сакаш зимата и повеќе ги сакаш сончевите денови. Јас ќе ве поканам секако сите да ги посетите книжарниците на 3 или пак на книга.мк, да не излезете од вашиот дом, да не идете по студеното време, туку едноставно таму можете да си ги најдете вашите нови наслови, како што ќе може да си ја збогатите нели домашната библиотека, да си се сместите удобно во вашата на фотеја и секако со милениот вкус на чај, да се ги прочитате на сите нови наслови кои што имавте желба може би во минатата година, не успеавте да ги прочитате, но и се она што е ново и што го нуди книжарницата 3. Ти благодарам многу, Ивана, особено благодарам на Милин затоа што ми даде одговор на прашањето што му го поставив на секирарски, а тоа беше кога ќе дојде летото. Не треба да го чекаме, тоа било во нас, само треба да го пронајдеме веројатно. Ние се продолжуваме понатаму со слободната тема. До крајот одиме сега веќе со вашите јавувања. Имаште една информација која што од рано наутро се мислам дали да ви ја кажам или не. Знам дека беше споделувана по социјалните медиуми. Мене лично не ми се допаѓа, но еве што ме веќе објавена да видиме, а тоа е дека македонците се меѓу најнеинтелигентните луѓе во Европа. Да, ова ранг листа е објавена според висината на IQ, што значи, ве јас вака си го толкувам, дека не се тестирале најпаметните, така што ќе ги замолам сите оние кои што не се доволно интелигентни да не се тестираат за да не ни го рушат просекот. Имено од 197 земји во светот, според оваа ранг листа, ние сме 106. Предпоследни во регионот, послаби, по неинтелигентни, така вели ранг листава, иако со дистанца го кажам ова, воопшто не се согласувам, по неинтелигентни од нас се албанците, други се пред нас, а најинтелигентни во регионот се бугарите. Да. Инаку во светот, јапонците. Да, така пишуваш и ми се, не го измислувам, ја зошто би го измислила ова. Ајде, одиме со следниот гледач да видиме, слободна тема е, на која тема сакате може да се зборувате. Добро јутро, повелете во програма сте. Добро утро, Искра. Добро утро. Добро утро до Алфа и гледачите на Алфа. Како сте? Одлично. Мило ми е. Се спремам да им месам зелниче на моите оцавајле. Се спремаме за месено, чекам да скаса тестот.
Зелниче малечко или зелник сериозен? Па, две од помалите. А, така. Како стандардни за бурекши се. Одлично. Супер. Так, на здравје имам... нека име на останатите. Фала. Доле имаме една канцеларија, па таму да си сечат парички. Супер. Е, така. Јас би искористил искра тема, би ја ставил од петокот во вечерното шоу на Боб. Добро. За детето, како ви кажа, не знам од Куманово, што лежи в затвор. Аха. Па верувај, до негде не верува во судот нормално, али ова што каже он, кој му вршал притисок да, да признае лажно признавање на, на некое дело, јас се згрозив, да ви кажам, и не можам да бидам мирен. Значи, не можам да бидам мирен. Тие суди што го судеа и обвинители, каде ќе им оди душата? Не е претња ова. Не е ова претња. Каде да, потоа? Не, не ги колнете, само прашувате. Не, не. Каде потоа? Само прашувам. Каде потоа кој ќе излеза? Детето вика, кај биле 14, нека бидат и 16. Значи, до толку му е дојдено на онаквото, али вика, јас сум македонец и ќе си останам таков. Невин да го судиш ти и таја, како ја вика, катарска, не знам, немам зборови искра. Темава ја ставив затоа што стварно во душата ми лежи крутка. Невиноста и да го осудиш ти 14 години и другите што беа на некој начин, ја, он самиот призна, вика, јас имаме вина, вината е, вика, да, влегување, вика, самото влегување, вика, во собрание, тоа е казниво дел. Точно. Со насил, со толпа, со ова, со оно. Али не да бидам, вика, јас осуден на, на терорист. Без оружје, без, никој не е загина, дури го местеле дека го тепал, тој е из села. Ало, не можам, искра, верува, нема зборови. Нема зборови. И јас замолувам овој народ, пак ќе кажам нешто, да се сплотиме за да ги снема ова, ова власт, да ги снема од, од Македонија, бе, господа. Затворот е, ќе биде меѓународен тој затвор, затоа што таму има се и се што, они таму да се, да се стават и да не излезат. Апсолутно ве разбирам. Човек да гледа филм измислен со таква тематика, па ќе се потресе, така што ова што чувствувате е најчовечки. Прашањето е зошто другите не го чувствуваат. А особено боли она неправда, влегувањето во собранието е терористички чин, а влегувањето во контролна кула не е. Како беше... го заборев зборот што беше употребен. Кошкање. Кошкање помеѓу колеги. Добро утро за следниот гледач, поверете во програма сте. Си се уклучувам и се некој друг зборува, ја не можам на ред да дојам. Мајката! И оваа филозофија до сега не се ме знае. Ама и дојка си жив ќе учиш, нема што, ја си зборам пред мене другиот збори и двајцете се зборуваме. Е, ова стварно, ова ми е по трети пат сега што добив. А сега вака, прво и основно ви ги честам празниците и стварно сте феноменална као телевизија. Нели. Би барала од вас да ја ставите темата и да повикате адвокат кој што ќе разговара во врска со темата за закон за извршување. Аха. Со новите измени за што се од облигациите односи. Таа тема е многу актуелна и сметам дека... И веројатно многу... нејасна. Да, и сметам дека ако има адвокат што е познава проблематиката, ќе ни даде насоки како да се спроведе во пракса, ради тоа што стварно многу луѓе лутаат, а ги остваруваат, треба да го остварат правото после 10 години на застарување, но наоѓаат начини извршителите да, да ги избегнат тие нивни лавиринти. Затоа мислам дека како тема треба да повикате адвокат. Без разлика која ќе биде, али стварно многу да, актуелна да, тема. Да, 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 апсолутно. И одамна не сме порано, имаше редовна рубрика адвокат. Да. Се поднесо и за камати, пото до главници и така натака. Јас сум дипломиран правник, не е битно, само треба по-конкретно, по-јасно да им биде на гледачите кои се нивните права. Од друга страна... И обврски. Да, мислам дека тоа треба да се направи. Од друга страна, стварно не ми е јасно
што прават овие луѓе во врска со цените? Што смета дека цените нема се покачат, ќе се покачат се цените додека биде кампањата. Ќе се напунат со пари нашите политичари, никаква контрола и ние секогаш народот ќе биде известен. Известен. А исто така врска со здравството. Стварно здравството е катастрофално. Значи, не дај Боже човек да се разболе, па ти да се лечи. Од стварно ние наречено пензионерите сеа со грипо, не можеме ние да чекаме, еве мене лично за мојот син ми е закажано вадење на лична карта на 2 мај оваа година. Како мене во МВР ми закаже за лична карта и за возачка доза пас за 2 мај. А сега до 12 февруар истечен рок. И тоа прошлата година ми закажа за 2 мај. И сега, значи, они си играат со нас, зашто ги малтретираат луѓето? Ама знаете што е доброто? Пред избори никој нема да ве казни. А, тоа е, да, по право. Што сакаме ги правиме? А, Бога ми, добро. А не ли? Во тој случај, ние сме како нација најголеми интелигенти да најдеме начин како да го изиграме законот. Никој на светот не ни е поинтелигентен за нас. Може би за тој процент треба да не награда, да бидеме први во свет. Како ги изигруваме законите, како крадеме, како корупцијата владе, први сме на светот. Тоа... Во нешто да сме први, освен во загадувањето, дали имаме време за уште еден гледач пред рекламите? Имаме. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро и ово утро. Добро утро, нека биде. Кај нас нема сонце, кај вас барам има загадано. Така велат. Епа, да се трапа. Фала многу. Па што ние ајде да пофалиме и ние нешто, ајде. Вака. Ако збориме за кај нас системот е пропаднат, више се знае. Немаме почитување на закони, со тоа се знае ние дека немаме прави учебници. Како сакате да имаме интелигенци? Тоа е прекршување, да. Да. Е, сега, значи вака, пошто работев и работа моите по Европа, достадно со филмовите на Милки Манчески документациите, тој е дел од нашиот живот, ама не е реалността, пошто ние не живееме во трско време. И кога во Холандија завршив многу проблеми, кои што нивни инженери не може да ги решат, пошто јас сум во таа класа. И дојде ред, ме прашуват од кај си, викам од Македонија. А, па како, викам? Па вие таму имате ли ова? Викам, имаме, ви, ние сме, викам, исто цивилизирани. Они се мислят по дрва дека живееме? Па не знам, ја мислам дека от тоа камено долу, турско, ние падна се. И сега се зачуди. И ја изборам 4 јазика. Значи, буквално се ги разбирам и англиски, и германски, и турски, знам и грчки. И така они за пропастено стана. Значи, сега движничката сила во Европа, пошто се офајди од сирийците, од талибанците, од овие сите илегалци што бегаат имигранти, значи сите што са високо образовани, пошто и меѓу нив имам доста образовани, сите си го најдоа местото во Запад. Оние што се 80% неквалификувани и необразовани, значи проба и сега ги враќаат назад. Ние сме движичката сила. Значи Балконот, македонци, срби, бугарите не ги спомнам за тоа што они се многу мрзни. Ама пак и за нас е лошо, значи кај нас најдоброто ќе отиде, останува тоа што не може да најде ништо, така? Да, ама кај нас проблемот е што газите, најпрвиот изговор им беше, ако ти чили, ако не одиш, со моето работно место, значи ја влечев за 5 мина, цела фирма на Грш. И кога ми рекла така, јас си ојдов. Значи, пријатно и пријатно, ајде, јас се знајдов. Е сега, кога се враќам назад, значи првата година гледам дека таа истата фирма се мачи со ликвидност, нема заглавено ово она, и прашувам газове до кај се, па вика и пензионерите неќе да не работат. Па како сакате да ви работат, кога и нив им обеќаат дневници од по 1000 денари, а им даваат по 500. Значи еднаш ќе го изложиш два пати, па и пензионерите се души. И они, што не им стига пензијата, одат да поработат нешто. И тука е проблемот. Значи ние од Македонија се трнавме само ради тој револт што не газе, а не почитува. Значи, не може Бранко Азевски е доживотен председател на Стопанска комора. Зашто тој човек не излезе? Секој пат тој кој излегува, јас знам дека има некоја голема плачка. Значи, мора нешто друго да се случува или си барат всичка од државната каса. Ми
Мислам дека доволно ви рековте. Само да ви прашам за вас. Сега сте овде во Македонија, планирате повторно да не напуштите или како планирате? Вака, или, значи, или не е моја работа? Вака, не, вака. Сака, значи, ја заработив некои пари. Значи, сакав имам машини да отворам работа. Значи, работа за 40 луѓе. И кога пробав да влезам, значи, со тој европски систем. Значи, работникот е должен само да работи, а надлежните да контролира. Па, мои луѓе околу мене гази шо се вака печени, полупечени, недопечени. И да рипајте му тепа. Какви пари ќе даваш тоа? Значи, тие се тие што го осудуваат некој систем на пропуст. Зашто да не му дадам на работникот ако заслужува? Ако изработил, ако допринел за фирмата. Ке ви речат и ги размазите работниците, по-добро на полошо да се држат. Да, ме осудува аз у некои глупости. И јас се тргнам на страна, значи чекам по-добри времени. Само тоа е. Јас се надевам дека ќе дојдат. Многу ви благодарам на јавувањето, а до тогаш повторно ќе си се слушнеме. Ова е значи отприлика таа шема што ја планираме за нашата утринска. Три блока јавување, последниот е слободна тема, така што мислам дека доволно време и простор ќе имаме за да си се изнараскажеме во емисијата, а сега одиме со реклами. Епа тоа беше се од нас за денес. Имавме доволно време и да ве слушнеме вас, да ги слушнеме и нашите гости. Ми остана уште само да ви посакам убав ден и покрај тоа што е понеделник, останете со програмата на Алфа Телевизија, следуваат најновите вести.